Добра ви вечер на сите. Јас ќе вас се слушаме, дали е све окей, мислам дека како што треба се. Све окей. Дами и господа, македонци наши добри, фала ви што сте со нас уште еден петок. Касниме 10 минути бидејќи имавме некои мали технички проблеми. Можеш само за клуче слободно. Мали технички проблеми имавме, така да се окей. Вечерва имаме одличен гостин, вечерва ни гостува градоначалникот на Кисела вода Орци Георгиевски, ќе имаме супер разговор, меѓутоа во овој момент не е тука, бидејќи сакаме да прочитаме демант со Зоки. Знаете дека минатиот петок ни беше гостинка Ивона Јо и имаше една ситуација со Елена Лука. Ивона Јо кажа дека биле во преговори за да добие спонзорство за нејзиниот спот. Елена Лука според Ивона и ветила 10.000 евра за спонзорство. И не ги дала. И не ги дала. И сега е моментот веднаш да го прочитаме демантот и да биде се ферски. Можеш да го да пуштиш да видите мејлот кој што стигна до нас и мислиме дека е ферски оваква ситуација да ја слушаме и втората страна. Велат, поради должна почит кон јавноста и нашите соработници и клиенти, наш обврс е како етаблирана модна куќа е да ја демантирам изјавата со која се негира вистината, изнесена од страна на младата пејачка Ивона Јо во подкастот на јутуберот Стефан Лазаров. Имено се изнесува дезинформација дека како модна куќа сме ветиле, а не сме исполниле договор со кој наводно покрај дизајнерски костими за потребите на снимање на видеозапис требало да обезбедиме финансиска поддршка од 10.000 евра. Сметаме дека е коректно да се стушне вистината и нашата страна, односно страната на фактите. Клучен момент е дека како моден бренд на претходно инсистирање на Ивона Јо и користење на контакти блиски до менаџерскиот тим, направивме неколку состаноци на кои на првиот за кој иако беше договорена директна средба со пејачката, истата не се појави наместо го испрати незиниот пиар и покрај тоа што и беше обезбеден приоритет меѓу набиената деловна агенда. Целиот разговор за соработката која беше одобрена од модната куќа се однесуваше само и исклучително во однос на сценските костими за потребите на видеозаписот. Со цел да се понудат најдобрите решенија за сценските костими и покрај особено краткиот период за реализација од само неколку дена. И повторно разговорот се однесува само и исклучително на сценските костими како обврска, но не и на финансиска поддршка. По завршувањето на официјалниот состанок, направен е дополнителен обид и инсистирање на финансиска поддршка за целиот проект, за кој уште од самиот старт не се согласивме и поради тој притисок решивме да се повлечеме. Затоа што едноставно не бевме согласни покрај костимите, што по себе е сосема доволно голем импут и финансиски да го поддржиме. Нашето реноме, како компанија која со години наназад поддржува таленти во различни сфери, на културата и уметноста, а особено млади артисти, е докажано и нема да дозволиме неосновано да се ремети таа вистина. Со почит, Елена Лука. И сега се Зоки... шо мислиш, кој е во право? Па не знам кој е во право, според ова што... Тука вика дека Ивана Јо не се појавила на состанок, тоа не е професионално. Она е пејачка и мора и зависи од дизајнери. Да. А ова 10.000 евра, да и вети Елена Лука да не ги даи, тоа ми е чудно. Затоа што Елена Лука ја мисла дека не дава пари, туку дава гардероба. Би, види, 10.000 евра во Македонија... Види, се а за што? Да, за тој спотот? Не е наше. Ние се делиме не, правда. Не, справиме му обет само. Лаже, не лаже ли Елена Лука. Наше новинарски, ајде да кажеме професионално, ако едната страна вели едно, ние да го прочитаме другиот. На вас гледачите, според мене, да пресудите Процените. Да, процените. Замисли се, ајде се тужа, тоа би било топ. Де, па имаме прича. Значи ти одма со скандал. Па нормално. Ти права тетка. Е, па. Ти одма со сите лишари. И шо, сега демант и долго, треба се тужат. Како и да е, мислам дека, ете, беше фер да ја чуете, а сега би сакал да се заблагодарим и на спонзорите на ова емисија. Вечерова ќе добиете секако ваучери од Divian Казино, како што доделуваме во текот на секоја емисија. Вечерова Мусандра има одлична програма, Ана Кокич, единствен проблем е малце покасно почнавме, ќе мораме да завршиме до 12:30 за да идеме му Сандра вечер. Одиме. Утре е Боби Павловски. А следен од петок не е гостинка Милица Павловиќ. Следен петок, е тоа говори? Официјално. Јас сум звездетина, клошар еден. Нема.
Кога сте више ке клошарството? Ето, Милица Павловиќ ќе биде. Секако да се заблагодариме на Етерна Скопје, кои што се да. Од предходната емисија да, заедно со нас. Да, 10 ваучери. Да, убаво е да спомнам дека Тања Раденков, која што е собственик на Етерна во Белград, кажав дека Етерна Скопје е франшиза, следната недела ќе биде во Скопје, ќе има настан кој што ќе трае 3 дена, на кој што ќе има специјалисти и на ботокс и на филери ќе има 50% попуст доколку некој од вас сака да направи. Ќе го споделим ова и на стори со Зоки. И секако братот Апарел се со нас, вечерашниот гостин ќе си добие секако поклон. И пред да дојде вечерашниот гостин, јас морам да ставам стори да бидејќи го избричавме, за да си ставаме линк да негде. А чеки ме ичка, не не спомна. Ајде тето, јас друго правам. Стварно си клошаришта. Значи, оваа мајачка да ја подарам ли? Ке ја носиш? Ајде, како сакаш ти така? Пишува, еве, што? Што е тоа? Ајде, Зоки, ти си денеска продаваш, продавам. Значи, ова е дизајн на arti.mk, мајачка е италијанска, а дизајнерот е македонец, така да успеа да направи на прекрасна мајачка, са што ќе ја подариме, и имаме ова, една колекција која се вика Клошари едни нискобуџетни. Кај може да купат? Може да се порачат на страната Нивна, arti.mk. На Инстаграм, Зоки. На Инстаграм. Чекайте се едно стори. Предходното стори го избришав, бидејќи имавме многу мал технички проблем, меѓутоа веќе започнавме, линкот ви е тука, влагајте и наредниве 2 часа топ муавет. А што има со стакларава, целове стаклара, да ве имам? Ќе имаме за нашиот гостин доста интересни прашања и многу ми е кеј што конечно имаме политичар. Какво мислење имаш ти за Орце? Ти кажа, политичарите, некога стално, утекот на мојата 15 годишна новинарска кариера, ага. Никогаш не сум ја сакал политиката. Зашто? Ни ВМРО, ни СДС, ни ДУИ, ни ДПА. Ама сум ги снимал за моите емисии, ама не за политика, него приватниот живот, кај одат на одмор, како се облака, дали имат шуалерки, се ебат ли. Веќе па може и ВМРО-ец ке станеш? Па, ако ме платат. Чеки на Не, не сакам политика, стварно. Кажи ја случката пред да влезе на Борис Трајков и какво прашање можеш поставяме? Каков долен вешно си? И човекот рече, боксерки ми ја купи жена ми. Викам, што боја, мисля да рече плави. Јас верувам дека и вечерашниот гостин ќе биде денеска искрен, лабав. Него плаши човекот. И ќе го замолам да повели Орце Георгиевски, градоначалник на Кисела вода. Добро вечер, добро вечер. Добро вечер. Немате прашање такви прашање, тоа беше одамна. Добре, дојдовте градоначалниче. Јас сум во Озбилин. Добро, најдов. Како си? Благодарам на поканата и поздрав до вашите гледачи. И до цела екипа во студиото. Па мал милион е. Јас да ти кажам фала што дојде и што ни спочитува и покрај тоа што нашиот концепт е полабав, не секојдневен за политичар. Пробав да видам дали си гостувал на некој таков тип на интервјуа, во Жешко Столче си бил, меѓутоа денес как имаш прилика да 2 сати да... 3. 3 сати, колку и да е потребно да... А како ти се обраќаме со градоначалнику или со Орце? Види, јас ту принцип ме познаваат вака и сите соработници мои, народов у Кисела вода и знаат дека не патам ја од комплекси, да. Не сум дури ми кажа, од оние на кои што... најавивме дека се седиш на клупа во Кисела вода и се правиш муабет со Горгенец. Тоа е ненормално. Види, политиката ја, за разлика од многу други, ја разбирам како момент кај шо имаме шанса да ги промениме работите да. И се трудам во тој контекст во периодот кога народот ми дал и Господ шанса сега да бидам јас на одредена позиција кај што можам да направам промени, да искористам максимално да оставам нешто позади себе. Така да во тој контекст може слободно Орце да ми се обраќате. Уопште не ми смета тоа. Добро. Ненормално. Добро, Орце. Да. И за емисијава прв пат гостувам. Точно. Да. Сум бил на емисии кои што не се класични политички, но ваков формат прв пат. Имаш многу инспиративна приказна. Пред се мене ми се допаѓа моментот, нели, растен си во Драчево, Кисела вода, тоа е твојот район и никако... Од Драчево си? Ја таму завршив средно. Драчево? У ветерина? Да, у ветерина. И никако твојов пат е инспиративен од стил на мене ми инспиративен. Знаеш, у животот кога ќе се поклопат коцките, кога треба да се биде, ќе биде. Буквално дете кое што израснато во Кисела вода, сега е на позиција да направи убави промени во Кисела вода. И сега не е ова муабет од мене, туку реалноста е дека последниве 2 години имаш сериозно голема поддршка од Кисела вода. И ја би те прашал чисто колку ти значи сега што си на тоа место и дали се чувствуваш како предводник на една нова Кисела вода? Па да, во принцип... Може да појачаш, си извинам, микрофоните са малце тивки.
се ова што го наведе и го спомена е суштината на она што ми се случува изминатиот период и затоа многу внимавам и на своето однесување и на се она што правам изминатиот година и 6-7 месеци како што сум градоначалник и давам се од себе максимум. У принцип, знаеш, сите си имаме некоја желба во животот и некоја патека по која што се движиме. Да. Јас долги години работев на тоа да станам градоначалник во Киселовода, за да покажам дека можеме да ги промениме работите. Важевме во минатото за општина која што во Скопје бевме аутсайдер, реално, без инфраструктура, без елементарни услови за живење. Имам сега во моментов многу напредок на тие теми, тие прашања, но има уште многу што да се сработи. Имам апсолутна поддршка од граѓаните. Тоа вака дополнително ми дава и мотив и енергија да го правам и да го давам најдоброто од себе. И добра екипа сме, добар тим. Даваме се од себе. Знаеш, сам човек не може ништо да направи во животот. Да. Јас имам исклучително добра екипа, на која што е многу важно секој проблем кој што ќе го решиме, така. Кога славиме, заедно славиме, кога нешто нема да биде добро, не вперуваме прст еден во друг, туку седнуваме да најдеме решение, а тоа е пресудно за да ги движите работите во добра насока. Така да, од тој аспект мислам дека тектонски пореметувања направивме измината година и пол и Киселовода ја креваме на едно ниво повисоко. Браво. Само да прашам пред да продолжиме, видов неколку коментари. Ќе прашам и за стаклара, све ќе прашаме полека луѓе. Ајде за стаклара. Затоа што да, слушнав. Да, ајде, прашај го за стаклара до крај. Александар, мислам дека беше Александар Стајановски. Значи, прво за стаклара. А што е со стаклара? Стаклара ми е последниот вака последното место каде што се уште за жал во 21 век, нашето население таму нема решено го нема решено проблемот со водоснабдување и канализациона мрежа и инфраструктурата е многу лоша. Аха. Јас населив општина со 3,5 милиона евра долг. И беше практично невозможно да се решат за брзо време проблемите, но имам добар тим како што споменав, особено во делот на финансиите. Сега сме, можам да кажам, околу 200-300 илјади евра имаме оние тековни обврски долгови, што значи дека искочивме од кризата полека. За стаклара 30 години наназад никој не е изработил, знаете, за да реализирате некој проект, ви треба прво да имате направено проект. Да, да. Да. И тоа е една фаза која што ни одзема време изминатиот период. Јас паралелно заедно со тимот изработивме проекти за водоснабдување и за канализација. Тоа е сериозен проект кој што ќе начини над 110 милиони денари и реално ние како општина сами не можеме да го покриеме сето тоа. За водоводната мрежа аплициравме преку Светска банка и веќе имаме позитивни сигнали за скоро ќе ги добиеме средствата, да. А за канализационата ќе ни помогне бизнис заедницата која што директно е засегната во тој дел и они имавме еден состанок, сега треба наредната недела уште еден состанок да направиме, што значи за многу брзо време влегуваме со тој ќе биде еден од најкапиталните, најголеми проекти, но еднаш за секогаш таму има околу 200 куќи, ги познавам најголем дел од луѓето лично и тоа е добро во мојата работа. Јас да ме прашате во Драчево, во Кисела вода, било каде, во Припор нема дупка која што не ја знам практично по улиците, се знам многу добро површината на и општината, да. И незините проблеми, така да стаклара ќе влеземе систематски. Нелогички е за мене да влезам да потрошам пари сега општински нивни пари на граѓаните, тоа не се мои пари, да ги потрошам парите на асфалтирање, па за некој месец да копаме повторно и токму заради тоа ги вршиме последните припреми за многу скоро ќе влеземе во стаклара. Ќе не покажете да сечеме лента. Така, да. Еве со Стефан ке сечеме. Имам ја таков обичај да ви кажам и камен темелник кога поставувам, но и кога сечам лента, правам така една манифестација, но сам лопати. Па ке земе лопати од дома. И еве една тајна сега, мислам дека си бил кај мене во канцеларија, си приметил, имам пример за пазарот у Кисела вода, што го направивме затворен после толку години, прв пат имаме затворен пазар. Пазарот сега камен темелник у Драчево, скопски пазар кој што го гради. Лопатите си ги земам и си ги чувам. А истото го правам, си ги урамувам и сите ленти што ги сечаме. Така да... тоа лопат? Вели имаше за Никола Груевски лопатар? Да. Па не, тоа... Ше ги сега, тоа е школа, више? Не, не, види. Од колено на колено... Човекот не го мише, не ја удржават. Да, види сега. Ти ја ова кажа! У принципу, сите земи на светот, кога имате голем, сериозен проект, не знам, пазар добиваат луѓе до после 30 години, зашто не? Мене ми значат лично проектите што ги работам, така, затоа што е водиш емисија, знаеш колку е мако трпно да го сработиш некој момент да направиш една емисија. А камо ли да име да направиш и сето тоа да го работиш со цела енергија, така да и мене исклучително ми значат тие проекти, затоа нормално да имам. Јас да ти кажам, си купив стан тука во Припор
Много купи. Села вода. Кој ми го купил, сам си го купил. Лично и персонално сам. Да, сладка, мала спонзоруша. Така да видиме, како ќе видат, веќе чекам да видим и кисела вода. Прибор моментално асфалтираме, да ти кажам, доста позиции. Он е VIP. Да. Оди ти како вака VIP личност, ќе треба да обрнеме внимание, да видиме точно кај ти е локацијата, да обрнеме внимание. Оце, јас стварно кажа на почеток, дека стварно не ја сакам политиката, не сум политичко определен, нити ме интересира тоа. Сега само да те прашам, ебе, како ти почува денот? Денот? Да. Освен тоа политиката, нели тие проекти, чуда, врагу, мене ме интересира кој е Орце приват? Приватно. Што си во хороскоп? Лав сум во хороскоп. 5 август добре, сум роден, да, 87-ма, 35 години имам. Оженет, 13 години да, брак правам во понеделник. Да. Може ке те разведам? Не. Не ме разведува никој мене. Така да, од сабајле денот обично ми почнува... Пиеш кафе, имаш некој ритуал? Па обично гледаме со супругата, заедно идеме на работа, јас ја носам, ја не возам службено возило. Ти типичен македонец, да. Бо се боле заедно. Да. Па види, јас сум традиционално воспитано, такво семејство сум, а и супругата ми е такво семејство. Иста страна сме вечно. Да. Така да, во тој контекст, јас ја носам супругата на работа, како што споменав, ја не сум... Никогаш не ја пуштиш само? Не, никогаш си оди и сама, кога не се преклопуваат обврските, но, у принцип, ја немам шофери, немам такви работи, си возам приватно возило. Од Сабајле идеме заедно до работа. Што возиш? Сеја моментално Golf 6. Возев Passat, сеја возам Golf 6. Али окей. Okay. Да. Да. Убаво, фино, едноставно за паркирање, малце троши. Малце троши. Што е многу важно. Мојата нова троши. Литра, да. Така да, денот... Редко некојаш пиеме кафе од Сабајле. Обично знаеме по некојаш кога имам луфта на пауза да низ центар, ако имам некои обврски, затоа што сум и председател на Зелс, па имам и нели настани некои состаноци низ центар и така натаму и така натаму. Знаеме на паузата кога е на работа да се сретнеме кафе да пиеме. Да. Затоа што и со обврски... Колку време сте во брак? 13 години. 13 години. Во понеделник време на 12, 13 години брак. Браво. Ја имав, да видам попрецизен, 21 година, ага. На 2, која се верихме. Значи многу млад. Ние традиционално настапивме во животот наш. Ага. Сопругата моја имаше 19 години, ја 21. Прво направивме веритба, па после година дена направивме свадба тоа време. Така да, на 22 години. Млади, да. Или јас сум со Марта, ја имав 19, на 16. И во денешно време многу тешко да се најде... Кога ќе се погоди вистинската личност, ја мислам дека и од тој аспект така сум размислувал, кога сме биле ете, млади деца на некој начин. Да. Така да, нема што да се... Дали точно, и демантираме ако не, значи, се случува 2009 во Охрид, во еден клуб, мислам, некој памтам името на клубот, тамо се ја побрал супругата за жена и она од трема избегала од клубот. Дали тоа точно? Не избегала. Да, не избегала, да Скопје, ама... Знаеш како? Ја фатило трема? Ја фатило, па 19 години имаше сопругата која ја поварав, ја имам... Чеки, има вистинува нешто? У Наполеон ја поварав, ја Наполеон, така е. Из оке. Да, со микрофон, да, тоа ми беше прв јавен настап. Да, да, да. Што се случи? Па си ја поварав на... Се качив на бина, се договорив со музиката, имаше некоја жива свирка. Дали може тој тоа планирам, нема проблем. Сабајлето со другари бевме отидени. Прстен си купив, нели, стандардна процедура. Излегов на говорница, она шокирана која виде дека сум на говорница. Но, мислам на говорница на бина се, а говорница потребувам. Да, фул Наполеон. Значи имаше цело диско клуб, што е да. Во Охрид збориме. Да, ја поварав и тука солзи, чекај, мали едно друго, ама да беше. Не, мене ми кажа дека девојката се шокирала и пробала да избега од вратата, ама ја вратила другарката, било драма малку. Е, мислам дека тоа е жута штампа ти е мора. Па добра, ама битно било така. Не, реално сум ја поварал сопругата у Наполеон, она ми била прва и последна љубов у животот, од старт да ти се надоврзам на муавето. Имаме брак, нормален, имаме синче 5,5 годишно, првачен се ги не трга, да, нека се сите живи и здрави. Така да, не сме, знаеш, принцот и принцезата кои што немаат никогаш разправи да, се и мети млеко. Имаме стандарден брак. Нормално, да. Сите имаат проблеми и сите те работи, но имаме една сериозна заедница, семејство, кое што, во кое што семејство, сопругата ми е многу силна поддршка во се тоа што го правам. Таа што работи?
работи у Министерство за правда, супругата моја. Така да ми е, не, она е со факултет за безбедност и беше првенец на генерација, ке не знам факултет на државниот. Значи има двајца амбициозни луѓе. Морам да прашам на тема, бидејќи подкастов, секој подкаст се отвара оваа тема, кога веќе спомна, ти си буквално на позиција да одговориш. За еден брак, колко е битно да се знаат обврските на мажот, на жената, да се подела, да се, да, знаеш, да не ме сватат се гледачите погрешно, мажот е маж, куќата жена, значи не така, туку колко е битно да имате меѓувзаемна подршка, а еве и ти си на позиција каде што имаш многу ангажман, а и жена ти, а во историја имате и син. Види, сопругата моја е максимално посветена на домот и на моето, на нашето дете. И ми е сериозна поддршка. Значи, она, еве, не напредува нешто значително у незината кариера, затоа што многу повеќе обрнува внимание на домот и на детето. И јас многу и должам за сето тоа. Јас не сум од сега во политика, да, јас сега сум на функционер. Имам функција јавна, градоначалник сум. Да. Новоминатото сум бил во партиски структури. Јас сум од моји 14-15 години активист во ВМРО-ДПМНЕ. Како Стефан? Да. Стефан каде? Не сум. Увам, бро? Не. Како не сум, бро? Шо лажиш? Ја бев дури. Па кажи си. Бе чекай оваа тема, правиме муа. Чекай се, зашто не играш си пош муа? Видиш, шо си со жута штампа. Лезецки муа си правиме. Старт ми викам и избегала сопругата. Чекай, видиш што направи. Не, ма без. Значи, јас се трудам, затоа што малиот е, му недостасувам, логички. По цел ден не можам да обрнам толку внимание, а давам се од себе да кога имам слободен период им обрнам внимание и на сопругата и на малиот, но практикувам секоја вечер да го заспивам јас. Да. Околу те денеска правиме одстапка и вчера направив одстапка, но имаме рутина една воспоставено, легнуваме заедно, она го спрема за облакање, јас земам Биби и Боби читаме. Така. Читаме една приказна и заспива, па после тоа излегувам ја за да поправиме муавец со сопругата, затоа што сега во овие моменти, изминатава година и полно и години наназад, практично многу малку имаме време за да си посветиме на себе си, но се ето навеѓа. Во да се наоѓа. Јас викам со некоја често пати разговараме за опензија ги скичуваме тие моменти по цел ден да видиме заедно. Инаку за викендите практикуваме да сме заедно. Барем оне саботен и неделен ручек. Во црква одиме скоро секој викенд за и детето, така се трудам да го воспитуваме. Обавезно на гледаме на литургија да бидеме присутни или пак околу 12 часот обично да бидам во некоја црквите во Кисела вода и тоа не е како рутина. Имаме три цркви во Кисела вода и во една од црквите гледаме секој викенд да. Браво. Да, затоа што тоа значи за и за воспитување традиционалните вредности и за кои што Зоки најчесто знае да каже типични македонски, а тоа е нешто кое добро, што саше. Кога се негово и треба да се. А не значи ако не идеш од црква дека не вераш Господ. А ти знаеш да го лукнеш тоа така? Ја имам некоја информација дека си растен и во село па Прадиште. Точно, така? Тоа ти од DJ Мац. Кај е тоа? И ми рече да не кажам и ке знам кој му кажа. Каде тоа? Да, ми го објаснуваше кај се наоѓа тоа. Па Прадиште е Велешко село, едно од најубавите места во Македонија или познато како Азот. Тоа се две села мијачки. Јас сум мијак по потекло. Мислам и по ми се приметува по лада. Да. Јас сум по баба. Да, иначе DJ Мац ми е фамилија. Братчеди. Да, подалечна. Но сме заедно, потекнуваме од тоа село. Моите се од таму потекло и реално јас сум растен во поскромно семејство, традиционално, но и скромно семејство, каде што моите давале се од себе за да не изгледаат со сестра ми, да не школуваат двајцата, се од себе они вложиле за мене и за сестра ми во животот и немав ја како дете многу шанса да идам подмор и тие работи. Летното време го поминував во село обично кај баба ми и дедо ми во Попрадиште и имам многу убави спомени од таму. Убаво детство сме. Јас имам информација дека периодо слабодиш. Сега да ти кажам, бев минатиот викенд. После да? Мислам дека 7 или 8 месеци. Па ти е деман. Да. Значи, да. Орце бил. После 7 или 8 месеци отидов минатиот викенд, со пријатели бевме заедно фамилиарно. Многу убав крај, многу малку време имам да го
посетувам се последниот период. Моите родители живеат у Драчево. Сеја летно време почесто сме таму, отколку во Расаника што живееме со супругата на 10 години. Јас немам време практично за кај мојеве да отидам, што се вика, камо ли за, да. За усело, инако многу во место и ако не сте биле, ви препорачувам, еве, господинот кој што потенцирал дека сум одел таму летно време, може да те прошета таму. Тоа е рече Велешко, така? Велешко село, да. Може. Ние сме Потекло и Папрадиште и Орешет, тие се две соседни села, каде што правото потекло ни е од Галичник, Гари и Тресонче, па мигрирани таму. Јас сум да со баба. Од Галичник си? Да, Розорополе. Имаме тама и куќа, ама никој што сум бил. Баба ми е од таму. Преувуваме сметка. Мажена во Скопје. Поставеността на Папрадиште е иста како Галичник. Значи, во Карпиева, кога доаѓа, планинско место, и поставеността на куќите и на село, на целосно, да, преувуваме. Има, не се откриени. Цела Македонија така преувуваме. Ова е едни од поубавите места. Урце, да тебе велат дека си сериозен кандидат за градоначалник на Скопје. Дали ти тоа амбиција? Лавси, Хороско мора да ти биде амбиција. Лавси? Да. Хороско? Да. Јас мислам дека како кисела вода што ја креваме едно ниво. Погоре, Скопје можеме да го кренеме со сериозен тим, неколку нивоа. А Скопје не да се дави у селјачана, не да се дави у ѓубре, тмурно, тажно, депресивно. Ја искрено мислам дека Скопје не било полошо никогаш. Никогаш не било полошо. Мислам, немам према никој ништо лошо, реалноста е таа. Ја ќе бидам вака многу искрен. Да водиш локална самоуправа е едно од најкомплицираните работи. Прво, од аспект што јас често пати се шегувам со работниците мои, викам, имам впечаток одредени денови дека се на светот зависи од општина за народот. Знаете, кој има социјален проблем, тоа се проблеми на труд и социјална политика, но прво, место кај што тропа на вратата е на својата општина. Дали е некој здравствен проблем, дали е некој проблем од аспект инфраструктура, дали е некој проблем со било што поврзан, сите првата врата на која што тропавате општината и е многу комплицирана работа за работење, особено Скопје, затоа што Скопје реално е огромен град. Метропола, да. Али темна метропола, тмурна. Сега не збориме за тоа какви сме во моментов, но зборам дека таму треба максимален влог да се даде. Имаме сериозни проблеми у градот кои што треба да се решаваат. Собраќајот број 1, да, паркингот, паркингот катастрофа. Да, имаме више пропаѓа заради тој мост што се не пропаѓа, ли има се отежна движење. Тесни грла има многу во централно градско подрешје, односно поврзувањата на кисела вода пример со кисела вода со центар, аеродром со центар. Таму е најголемиот притисок. Ѓорче исто. Да. Тој дел према Карпош. Тука имате хаос и тоа се проблеми кои што треба се решаваат за да заличиме на вистинска метропола. Никога се решат. Сметаш да. Дай Боже ти да ги решиш. Инаку градов има потенцијал страшен. Има многу странци, ја гледам. Да, има и после неколку години многу странци. Туристи има доста. Е порца, кога ќе бидеш, дај Боже да бидеш градачек на Скопје, треба да ни ветиш три работи мене лично. Не ти вети прашека дали би, зашо ќе прашаш. Значи сакам да се отвори јавна куќа. Сакам да се отвори стриптиз бар. Значи ние сме единствена земја во светот кога што немаме стриптизета, само една црна мачка да ја поздравиме у пензија. Сакам да се легализира таа марихуана, затоа што ја лично не пушам марихуана, ама има луѓе што ги гледам се кријат. Мосто ти што сакаш прашаш дали е возможно така? Дали е тоа возможно? Виз, okay. И да, дали си за? Убава јавна куќа, да имаме каменјарки и грумушарки онда како имате. Јас ќе ти кажам многу отворено. Овие три работи кои што ги наведа, лично јас не ги поддржувам, но зашто? Тоа не се ингеренција на градот Скопје. Јас можам да ти ветам кај живееш. Ново Лисич. Ја можам да ти ветам дека тесното грло аеродром према центар ќе го решиме. Тоа можам да ти ветам. И ќе го решиме. Можам да ти ветам дека ќе направиме некој голем парк. Ама зашто да ме можам да ти ветам дека ќе направиме некое ултрамодерно излетничко место. За тие работи треба да си ги адресираш прашањето до други институции. Докаде, тоа не е надлежност ниту на град Скопје, ниту на општината Кисела вода. Ми доаѓаат пријатели странци, работам горе во Микаса, хотелот ни е фул, и ме прашуваат луѓето, кај има стриптиз бар, кај има јавна куќа, јас се смеам. 21 век. Чекај, мене ме интересира. Стефан, подржи ме во ова. Види, ја имам дискутабилно мислење за тоа. Ја лично за јавна куќа, ако веќе се прави, па зашто да ПКШ, по-добро е да се има официјално некој, отколку на црно да се прават работите. Види, ја како да ти кажам, лично, еве ти кажам дека не е
Ја не го подржувам тоа. Затоа што ја верувам во други вредности, па, но добро. Не значи тоа дека не го почитувам мислењето на другите. И повторно ќе кажам па, дека стриптиз бар, тоа се теми кои што Ајде мора јавна куќа стриптиз бар. Тоа се теми кои што не зависат од локалната самоуправа, се исто како јас да те прашам дали може да ми ветиш дека не знам сервис за возила ќе направиш, да. Ќе направам. Не, твој домен по се. Добре, ќе правиме петиција и ќе ти дојдам во канцеларија. За марихуана, на пример, за легализирање, еве со Тони Михайловски кога беше гостин, убаво ја дискутиравме таа тема. Да се криецте пушат. И според него и економијата многу повеќе би се развила и даде добар пример дека многу држави во кои што е легализирано, тој аспект и многу е намалена продавачката. Да, сивите канали се намалени, сите тие работи, но види се. Јас верувам дека треба, еве имам 5,5 годишно дете, дека треба да создаваме општество на здрави вредности кај нас и младиве да ги насочуваме во вистинска насока. Тоа е спорт, тоа е добро образование, Зоки Малце ми прави фаци се. Не прави фаци, сте слушам. Да, добро. Нас не недостасува здрава младина во смисла вистински вредности. Не реков ја такво ништо. Ја викам дека се не недостасуваат вистински вредности. Ова држава не може да се изгради ако ние имаме нездрава младина. Не е типично во маровско мислење. Не е типично во маровско мислење. Тоа е слагам за ги. Еве и да не сум управа. Е, добро, јас сум цел живот во Маровец. Синти ке направи 18 години и се другите другари после матурска. Ке треба да иде во јавна куќа син. Не, син ми ке треба да иде, вага се. На баскет, на фудбал, на ракомет. Како? Јоди кога е дете, треба да тренира, треба да биде здрав. Треба да видат, види го Лас Вегас. Не, види. Јас сум против одредени реално искривени вредности. Ја пак ќе ти кажам, ја го почитувам. Ја го почитувам. Не е така, Зоки. Ја го почитувам мислењето на сите. Како не е така? Абе сме ние метропола Скопје, немаме една стриптиз еден стриптиз клуб. Јас велам вака. Лошо е тоа. Ние кога би направиле стриптиз клуб, ние не би промовирале дека тоа е добро или лошо. А треба да се бориме да промовираме вистински вредности, тоа се слагам со него. И според мене, баш напротив на тие млади деца, треба да им се долови што е добро, што е лошо и што имаш од тоа, што немаш. И ако го е нелегално, најчесто, па баш на таа возраст децава, знаеш ке им забрани сви така, баш тоа да го прават. Чо знае така мислам? Добре, се, Белград има, Софија има, па една Турска е целата, ако е мусулманска земја, цела со стриптиз барови. Едно Косово има. Тоа се, јас пак да сумирам, работи кои што не зависи од локалната самоуправа. Добре, не можам да ти го ветам по читот. Одговорите Зоки... дипломатски, добро. Окей. Okay. Добре, ти си постои прашање, човек си одговори, мислам. Ако се во времето на Груја, они ја донесе цела провинција во Скопје. Реално, нямам ништо против луѓето тие се борат за живот. Ама... Во Скопје имало секад миграција. Не, овој пат беше катастрофа. И во држава секогаш има миграција, дека некој ќе рече, ние сите треба колективно да се бориме, нашиот народ да остане тука и младината. И треба да даеме се од себе. А они си одат секој ден. Мене знаеш што ми е најдраго, кога ќе ми пише некој, имавме баш имам еден од соработниците тука во студиото пред некој ден и си ја испринтав пораката од една господја со две мали дечиња, ми пиша дека сакала да напушта државата. Дека и се враќа до вербата и сака да остане. Затоа работа ми живеам, искрено ти кажам. Добро, дај Боже да е така. Дека има миграција и ке има миграција, секоја што е борба за живот. Така сите сакаме подобри. Сите сакаме подобри услови. Ние треба овде да го дадеме максимумот да создадеме добри услови. И плата од 300 евра више смешна. Се слагам, требаат плати, треба дисперзија на зборам централно, дисперзија треба на инвестициите. Односно, да не се концентрира се во три подрачја. Туку имаме неразвиени подрачја ние низ Македонија, каде што треба таму да се сконцентрираат нови индустријски зони. Треба да се отворат можности за млади да функционираат, треба да се градат социјални станови таму. Да. Имаме ние многу социјално загрозени лица во Скопје. Така е, имаме луѓе кои што млади, за жал, не можат да се оженат ради тоа што немаат стамбено прашање. Тука треба да интервенира државата сериозно и на тој начин вие можете да го дисперзирате делот од Скопје. И се да функционира перфектно, дополнително. А како ќе го искоментираш ова што си јават млади во Хрватска? Например, јас сам пријател што имаат еден куп ресторани и не може да најдат персонал. Нема, ни келнер, шанкер, готвач, нема. Не знам, не разговарам јас. Историја тоа е тажно.
со Столе разговаравме баш на тема интермецо. Интермецо. Поздрав до Стола. Да, исто не само он, сите не знам, Перо Рагузе исто тоа. Да, не беше, баш на таа тема разговарав. Значи имаат проблем и дефицит на кадар, но тоа е пак индивидуално. Јас имам личен пример, пријател ме, многу близок, кој што работеше во влада за добра плата и сопругата негова работеше во Министерство за внатрешни работи. И они се ти да? Двајцата страшни капацитети, умствени. Особено другаров мој, со добри примања, повеќе од добри за нашиве стандарди и услови, двајцата решија да одат во Америка и отидоа во Америка. И се живеат во Америка. Ева, јас сум млад, помлад сум од вас, од тебе 10 години, и јас го поменав тој пат. Не си одат луѓето и младите држава заради парите, си одат заради тоа што системот е страшно лошо поставен, испартизирано е се, шанса се добива исклучиво партиски, не генерално, еве, има исклучоци секако, секоја чест на тие, меѓутоа, додени сме во ситуација, младите повеќе да не веруваат дека треба се школуваат за да успеат. Се слагам. Едноставно, на тоа како политичка партија, утре вие или некој друг, или кој дае, треба да поработи и на таков начин платата од 500, 600, 700 евра и 1000 евра да е моментално, на млад човек не му гарантира дека ќе успее. Имаме многу примери на школувани млади дечки кои што доаѓаат во ситуација, еве сега баш прочитав најново, ќе се прави приватен факултет по медицина у Гостивар. Треба повеќе да разговараме на таа тема. И сега што треба за 10 години да се добиваат книшки, односно дипломи од приватен факултет? Значи, поготово здравството какво да, не е. Да како тоа да се реши, мислам, треба од корен. Јас можете слободно да направите анкета во мојата општина меѓу администрацијата. Прв момент на кој што внимавам е квалитетот на кадарот со кој што располагам. Така, да. Јас затекнав администрација. Имам направено неколку рокади и унапредување изминатиот период, кај што никогаш апсолутно не сум земал предвид и нема ни да земам припадност на политичка партија. Иако јас целиот мој живот ми е посветен на ВМРО-ДПМН, силно верувам во тие вредности и секогаш ќе бидам ВМРО-ДПМН, но јас сум градоначалник на општина. Народот очекува јас да реализирам проекти. За јас да реализирам проекти ми треба од мене квалитетни луѓе околу мене. И јас го вадам потенцијалот од оние кои што даваат се од себе и најдоброто го сработуваат во еден работен ден. Јас имам и унапредено кадри изминатиот период кои што не се од мојата политичка партија. Значи, и тоа не ми значи апсолутно. После 16:30 може секој да биде член во која сака политичка партија. Додека сме до 16:30 на работа, додека е администрацијата, јас останувам со тимот многу подоцна, некојаш до 9, некојаш до 10, некојаш до 8, зависи од денот и обврските, но до 16:30 политика не сме да се меша, граѓаните не смеат да се третираат дека се од една политичка партија или од друга. Мене сериозно ми сметало во минатото кога, еве ќе кажам абсурдни случаеви. Се асфалтира улица кај што живее, не знам, изминатиот 4 години од ВМРО гласачи, поддржувачи не им ја асфалтирали улицата. Јас кога асфалтирам сега, го асфалтирав цело Пржино, најголем дел од Црниче, ниту прашав некој која политичка партија, ниту па ме интересирало. Треба третманот да го смениме према нашите сограѓани. И секој има право на свој глас. Точно, види, сите имаме исто право во држава. Така, сите плаќаме данок. Исто. Никој не е амнестиран од данок. Сите инвестираат у буџетот. Кој е некој да ги дели граѓаните на вакви, Бамару, такви, онакви или неподобни, подобни, или треба да ти... Ли, ама со мене, дека е пред да бидат СДС на власт, кога беше ВМРО и Никола Груевски, реално не беше така. Како мислиш? Баш таа партизација беше најмногу влеза на тој период. Види. И најмногу тој период имаше сега, Стефан, да не навлагам у толку теми, меѓутоа баш тие 10 години... Јас ви кажав прво дека сум многу нормален и обичен човек. Да. Второ, ја многу искрено секогаш говорам и трето, што е најважно, јас кажувам кога сега спроведувам некој проект дека после 30 години во кисела вода нешто се прави. Да. И жално е што некои граѓаните ги остил 30 години да немаат канализација и вода или не знам, атракција да е за мене во 21 век сега да поставиме детски реквизити или да направиме, не знам, спортски комплекс. Да. Во 21 век. Значи, во тие 30 години владееле и едни, и други, и трети, и пети, така? Да. Значи, јас генерализирам.
И тука ВМРО ако било совршено во минатото, дека било светлосни години подобро од тоа што го гледам из Данијево на СДС изминативе години, тука не може никој да ме демантира. И можеме да дискутираме со факти. Но дека имало грешки, имало грешки, и дека не сме на власт, ние 7 години, ние сме нова структура, нова генерација и сите тие моменти, но ние практично не сме на власт затоа што народот барал промени. Утре ден, ако јас избегнувам контакт со граѓани, не реализирам проекти. Се криеш. Идам по кафани секој ден, како што многу правеа, знаете, па лепеа пари на музика, градоначалници, па егото им беше многу високо, па не се дискутира. Па имаше во минатото градоначалници кои што, не знам, неделно имаа по едно им вадеа клипче дека лепат на музика пари, тоа е за мене малумна работа, да. Али ако бидам јас таков, нормално е граѓаните да ме сменат мене. Ако јас се борам, давам се од себе и ме гледаат дека имаше пред некоја вечер, работевме во 11 октомври згради, довршувавме некои потези, една господја повозрастна, 60 и неколку години има. Поздравувам, не верувам дека гледа повозрастна, ама ова време од прилика со 20 од моите соработници излеговме да видиме до каде се со привршување на работите таму. Ме начека пред друга соседна зграда, почнаа ми збори за влезот незин, јас се качив во кола и однесов до зградата незина да ми покаже точно што мисли и преземавме десе да го решиме проблемот. Тоа го бара народот. Знаете, градоначалник е хаосмајстор. Па татко на градот. Имаш проблеми, ги решаваш. Треба брза интервенција. Е, денеска повикав јас за Делчево да помогнеме. Таму се случи хаварија. Таму треба сите да се уклучат. Да. Се распадна цела улица. Делчево треба не само градоначалникот. Гледам дека колегата, без разлика што е од различна политичка партија, видов дека искочил на терен, презема действија, но тука треба да се вклучи владата. Ние се вклучуваме како општини сега. Прв се вклучи колегата од Ѓорче Петроваце. Изгласа денеска затоа што и така се погоди седница на совет, 300.000 денари парична помош, повикав ја сите да се вклучат и да помогнеме. Овцеваш прашање, што мислиш за Димитар Апасиев? Што мислам за Димитар Апасиев? Така прашање има од некој Никола. Као да ти кажам, немам некој... Степан мој другар. Па, види, јас ја многу високо. Сите имаме другари, некои има добри другари, некои има лоши другари. Јас конкретно, се може Стефан погрешно ќе ме разбере. Па возеше кола. Мене ми е многу мангуп човекот. Како мангуп? Нека го видов тукацко малечко. Не, нема врска тоа, зоке физички изгледа. Много високо. Друго е сега едно ситно. Димитар Апасиев оставаше впечаток во држава, дека ако влезе во собрание, молотови, циркузи ќе се случуваат, мукла. Е, колку време е пратен? Мукла. Што превзема десе? Па не е дека е мукла. Како? Што е? Ако пишува некој се Facebook бори против статус, секој дневните дешавки. Против кои дешавки, човеч? Секој дневно. Какви дешавки? Ја нема да дискутирам на темава. Ај, сте бере, не слободно ти. Јас... Види се една работа да ти каже, Орце, конкретно. Имаше во кисела вода обид за 99 згради да се градат во расадник. Борбата, знаеш како беше? Организација, граѓани приклучување, искачање, решавање проблемот, бутање тој дуб, доаѓам јас градоначалник, се стопира меѓународен конкурс. Е, тоа е действие. Приказни кажување, 30 години наназад во држава, мислам дека вака рамења на пола народ им падна, изминативе години, ама... и тапкање, и дека некој власт кој ќе добил, не знам што ќе направил од профил на класичен либерал, да не ми замерат либералите, но класичен либерал. Многу збори, ништо не прави. Е, ко Стефан. Многу збори, ништо не прави. И сега ќе ти давам еден пример. Искача советник од Левица на седница кај нас на совет. И вика, понесува барање иницијатива за бранители. За децата на бранителите од војниот конфликт 2001 година. И се е супер тоа. Прво, децата на бранителите, јас сум син на бранител, татко ми бил Арачино, прва борбена линија, тенкиста на времето, имам 35 години. Они понесуваат иницијатива за ослободување од градинка и од школа. Многу години поминале, прво нема дете у градинка бранител. Еве и нека има 5 случаи. Нема конкретно план, нема предвиден буџет, ништо, пишува 4 реченици за популизам, тоа сакам да ти кажам. Дека е чист, гол популизам, ништо повеќе. Ништо повеќе. И јас како градоначалник се консултирам со советниците и викам, видете, прво јас од кога дојдов градоначалник после 30 и кусур години во држава, особено во мојата општина, два споменици за бранители направив за изминативе неколку месеци. И двата свечено ги отворивме и заслужуваат луѓето. Тоа не е спорно за гинати бранители, но што е суштината тука?
Значи, прво немаат финансиска конструкција, немаат направено никаква анализа, пишуваат Facebook статус, тоа е Facebook партија. Facebook статус дека Општина Кисела Вода, замислете и советниците од ДПМНЕ, пошто ВМРО не сме биле, ние они се патриотите, ја спасуваат држава, ние сме ДПМНЕ, одбиле да го стават тоа на дневен ред и наредната седница на совет, сега пред некој ден, јас сум должен да одговорам. Сите овие работи ги елаборирам пред присутните и едно едноставно прашање поставувам на колегата советник кој што има блиско е генерацијски со татко ми. Каде беше во 2001 година? Излезе дека човеков во 2001 година под Јорган Планина бил. Како да ти кажам, како може да се бориш за некои вредности ти, да прокламираш патриотизам, да правиш 300 циркузи по Фейсбук, да пишуваш драми, да правиш, а у суштина, кога требало нешто да се превземе, и да видиш некаде, ти се криел... Он се возил кола со Стефан. Ајде. Види, ја верувам дека во политикава требаат млади луѓе. Точно. Требаат нови и луѓе. И мангу пива, да. Тукацко мало. Нека не, тоа е друга сега, не сакам да навлегам. Сега да кажа, прво го видев во живо човекот, но, и така се запрепастив. Треба и во политикава малку искреност и реални потези. Е сега, која ќе направам паралела меѓу Ковачевски премиеров, Апасиев, еве го на Дуи Косикаш Али Ахмети и мојов председател Христијан Мискоски. Христијан нема никогаш да ти вети нешто и да ти каже нешто што нема да го испорача. Прво го познам човекот многу години. Второ, секоја изјава му е искрена. Нема кај него лага. Он е нетипичен политичар за нашите простори затоа што никогаш не лаже. Ја тоа одговорно го тврдам. И е единствен човек на кој што народот ако му даде шанса, сериозно ќе ги смени работиве затоа што верува дека можеме да ги смениме во државата. И ние сме у принцип цела млада екипа која што добро се познаваме. Тимчо од Аеродром, јас, Христијан, Владимир Неловски, Димса, Ацо од Ѓорчија, сите сме млада, Иван од Штип, сите сме млада екипа, млада генерација, да. И еве гледаат како градоначалници, Боби од Гази Баба исто не го спомнав и останатите, гледаат дека даваме се од себе. Јас гарантирам ако му се даде шанса на тој човек дека се ќе даде од себе за да се сменат работите. Е тогаш, тогаш ако сакаш политички да се ориентираш, можеш членска книжка да изведеш од ВМРО. Јас сум на чеки. Јас сум научен од некои мои случувања во минатото. Инаку види, да си ќутам на теми. Ако е ин, да бидам вулгарен. Да не завршам на суд пак. Послушајме се, ако е ин и тоа е политика да бидеш вулгарен, да го опцуеш некого. Да. Ја мислам дека тоа не е ин. Тоа е, знаеш како, интересно 5 минути. Ама тоа може да го направи, не знам, инфлуенсер некој, може да го направи... Јас изоки. Глумец некој, да. Не знам како да ти кажам. За политичар за мене е несватливо, прво стилот на изразување таков. И на облакање. Сега пак не зборам за тоа и не можам да наблегувам. Јас тука нема се спожам со тебе, вие да сте политичари, може немам, би не пцуење, меѓу тоа, зашто да не, вие во приватността не сте официјални? Затоа што и се друга работа да не забораеме. Истиот тој Апасиев беше први борбени редови, Шарна револуција. Се покаа на мојот... мислам дека ти од тогаш ти е љубовта со него. Се покаа на мојот... Да, и он беше да. Па ти си учесник во што се дешава во држава. Мала ше таму со... 7 години ние имаме хаос ради ти, Апасиев и компанија. Така е. Што гањавте на влада. Ова е Жешко Станула. Дай ми едно... Јас, пази таа слика. Да ја мотидено еднаш на таа Шарна револуција. Ја не се ни сеќам дека се разликам. Ја тоа мојам 18 години. Стефан. И се кам... Луѓе сме... Убаво ти кажа Орце. Се кам... Ти си тако да мала курвица. Само господе, јас бе разочаран. Ја види, на 18 години колку можеш да имаш реално ставови изградени. Чекаме да си искажам. Ставови изградени и да бидеш... Да джабе се бадиш, не важај да е ваучер. Клоша. Права си. Не, реално ајде, се кам. Ајде, стави таму. Ајде, дајте вучери да ви дајаме отидам во политика. Леле, Орце, право за муабетов. Нема љути, Степан, така? Не. Сема да го тупчеме на година. Поентата на ова е, ја обожавам. Поентата е дека правиме грешки, јас сум имал грешки во живота. Не, секој има грешки. Како ти го? Твоја ова била полоша грешка. Кажи, ајде. Апсолутно, немам проблем да кажам. Не, не, сам ми текна дека сакаш на Шарна револуција, сега надеш ти ВМРО. Па тутре ке бидеш дуј. Кој кажа дека сум ја ВМРО? ДПА, ма ајде. Не сум ја ВМРО. Ајде, дајте за вучери. Сите сте ВМРО, Стефан, ама не признават. Ау. Сите сте ВМРО, ама не признават. Ајде, Кристина Ѓоргиева. Ау.
Сите сте за Вардар. А и за Вардар сме сите. Сега ќе кажеме за Вардар, таму, таму смисти. Ба. Ива Марикович, ти ќе почекаш се. Реално доста е више. Значи, да. Елена Тодорова. Орце нека излече еден. Елена. Можеш топ да ни кажеш, ајде. Како ми го плеснавте, човече? Ја стварно сега се сетим дека беше у таа шарна... Доста бе више. Ајде, море. Силвија Марковска. Ми се правиш ВМРовец. Ма јас си кажам, ја јавно ајде, проблем. Пауза. Мене не ми се свиѓа политиките на ВМРО тогаш и одев на шарна еволуција. И сега се кажам највише на цел свет. Па Буки беше СДС, а ти работиш, значи, ти работиш у НТВ. Шо има везе тоа? Ја не вработев у НТВ ради тоа што сум бил за некоја политичка партија. Ја стоаш сега в промена и тоа е добре, тоа. Добре, сега да дајаме барам пет да Етерна. Ајде, Етерна да ви дадеме пет. Жени, мажи, ајде. Владимир Аневски добива од Етерна. Еве, и да ќе му дадеме на урто за жена му, може така да направи жената... Не, бе, оставете на... Да избегаме малце од политика. На гледачите. Не, не дека не сакам, оставете за гледачите. Виолета Трифунова. Сега ќе смениме политика. Доста виш, му тепавте. Ми пишала сопругава дали ќе стигнам за во... Во диска? Па ја за диска. Пак ќе одиме да се зажуваме 12. Не, ова беше политичко-дипломатски, сега да не стане остало чето, разбираш? Не, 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 Давид Ковачев. Морам да одам у диско. Давид Ковачев. Давид... Ковачев. Кога веќе спомнавме Вардар, вие сте првата општина која што согласи и даде милион денари како донација за самиот клуб. Шо мислиш според тебе, дали поради политика е во ваква ситуација Вардар? Да, за жал. Како и многу работи што се уништуваат во држава, сите, генерално. И затоа сега треба, наредна недела, јас интервенирав, но истовремено се јавив и кај сите колеги градоначалници од Скопје. Сите се вклучија со помош за Вардар. Наредна недела планираме до крајот на неделата да се собереме повторно, заедно со дечките од комити и да направиме еден формат да помогнеме долгорочно, да се организираме, затоа што Вардар е Вардар и Вардар е Скопје и Македонија, така. И не заслужува да биде таму кај што беше. И треба да даеме се од себе, ако имаме искрени намери, прво да тргнеме политиката од Вардар, што ме радува што сите се приклучија во од колегиве во иницијатива, освен мислам град Скопје или преговараат нешто, не знам што прават. У принцип Скопје треба да го земе Вардар. И јас така би направил. И Вардар не треба да биде тема на која што ќе дискутираме за спасување во перспектива, затоа што не го заслужува тоа. Многу не значи на сите скопјани. Бил многу успешен клуб. Тоа што му се случи изминативе години, не треба да дозволиме да се повтори никогаш повеќе. И треба сите да ги тргнат политички рацето од Вардар, вклучувајќи ме и мене, затоа што во некои работи не сме да дозволиме, како млади луѓе, да се меша политиката. И верувам дека Вардар е на прав пат во моментов. Комити даваат се од себе, перфектна екипа, перфектни дечки, сите исклучително ги почитувам. Жаба баш го поздравувам од Комити Драчево. Преска баш пред да дојдам на емисија ми се јави за наредната недела да се организираме состанок да направиме со сите скопски градоначалници. Видов има комити и сообщение јавноста на кој начин ќе сака да го редуцираат, нели, самиот долг. На кој принципи како? Ја се надевам дека јас лично, има слухи. Да. Јас лично не им се мешам во да, внатрешните работи, но кажувам дека треба градот да си го земе под своја капа Вардар. Тоа е најправилната, најисправната одлука и долгорочно да го реши проблемот. Затоа што еве се, ако не покажува само иницијативност комите и ако не даваат се од себе за да го прават тоа што го направи изминатиот период, да се организираме сите вака да помогнеме, Вардар ќе заврши шо лошо. А тоа не е добро. За цело Скопје. И мора се спомена да кажеме едно браво за сите фудбалери што играат 12 месеци без плата. Да. И браво за храброста и... Без плата. Не ги без плата. Без плата и Рамбо, фала ти на донација. Не би го поставил прашање ова стварно да престанеме со политика. Да, стварно беше политика. Ја затерав мептен политички. Имаше некој македонска звезда што ти е баш драга? Пејачка. Умилена Пејачка? Да. Каролина Гочо. Каролина Гочо. Калиопи? Да. И Калиопи е она прва, безпрекорна. За Македонија? Е, безпрекорна и она. Имаме добри звездени. Имаме добри звездени. Имаме, одлично. Да.
Елена Ристевска, да ти кажам искрено, се у кола да влезеш, имам CD со свашта, кои су многу под притисок и кои имам напорни денови. Знам црковна музика да слушам, класика, инаку слушам се. Слушам македонски, слушам. Вика, само левица е спасот, шо е баш? Кирил Костовски, фала ти на 10 долари. Сега викам, нема политика, ти бам! Значи, нема потреба. Инако слушам ДНК ги слушам. ДНК? Дача? Да, два бона ми се топ, дечки од Драчево. Е, добро. Сега прават и, сега не знам дали да спомнам, може ги се налутат, ама прават нешто слично на моето мало, шо имаше песна Аеродром, сега прават за кисела вода. Добро, сварно. Да, сега прават за кисела вода, така да, они се, вака, млади, полетни, страшно добри дечки. Два бона се, јас кажувам... Сладка Ристо го слушам. Да? Да. Стефан, дай, дай мечката да ја подарам, кај? Ајде да дајам. Ајде вака, ова е не подарок за вас. Ајде Стефан, каже стоп. Ајде брзо да кажам стоп, кој сега да добија на ваква мајчка и можете да ги порачате каде, зопче? На Арти... Дај, дај. Е вака, на ова, arti.mk. Ке им пишете на Инстаграм, ке ги паднете, ке ги тагнете. Мајчка добива... Чекайте, луѓе... Ичка. А чекай, мајчката е... Чекай. Мисля дека е XL. Сара Колозегоска. На Сара ке биде голема. Руце, сакам да ти кажам... Како рече коло... Ај са... Коло... Колозегоска. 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 Потек за големо браво и за почит е тоа што во твојата општина вработи лице со Даунов синдром. И тоа е нешто што не сме да се, да не се спомне вечерва. Раскажи ни ја случката околу тоа, како дојде до идеја и... Ке ти го поставам како подпрашање. Дај водичка на урце. Не, не, имам, имам, имам. Имам, ама и настина сум лица во Македонија се заборавени. Меѓутоа, прво кажи ми ја случката како... Не, ке ти кажам генерално. Има центар за лица со попречености, со кои што јас имам долгогодишна соработка, уште многу одам напред да видам градоначалник. Тетка Марина ја поздравувам, која што е дел од организацијата таму. Повозрастна женичка, која што често пати ми се јава. Дечкото е сега во бифе кај нас. И е Стефче, беспрекорен лик. Сега која дојавме на ова, му го видов, пројаше по улицава во штука, у близина, со татко му. Поздрав, Стефче. Да. Јас од која станав градоначалник, се договоривме првиот потек што го превземавме, затоа што знаеш, во Македонија, за жал, долги години, 30 години, сите се бориме за некакви права, некого штитиме, доаѓа денот, не знам, обично положуваат цветја, ќе направат настан 2 и сати то... и завршува приказната така, до наредната година. Е, сега, така. Кога сакаме да ги, тоа е за, важи и за другарти, направиме промените, кој што го почитуваш многу, а јас не го почитувам, кога сакаме да ги направиме промените, превземаме конкретни действија. Јас со мојот тим... Да си демонтира човекот, јас не се мешам. Јас и мојот тим се договоривме од самиот почеток, прво, бидејќи нема центар никаде и просторија каде што може дневни активности да имаат, дружба да имаат, заедно да поминат време. Знаете, родителите на лица да се попречено се за мене најголеми херои. Да, за мене. Да, затоа што, како да ви кажам, цел ден вниманието окаво, така, секој ден да за тие дечиња кои што имаат сврно потреба да еден од родителите практично биде врзан цело време да помага. 24/7. Да, целосна поддршка ќе имаат доживотно од мене, без разлика дали сум 4 години граначал, ништо да не видам во животот, така, кој можам ќе помагам. И прво што направивме, освен што сме имале настани во минатото многу, јас им организирам секоја година, долги години, некои 10 години мислам дека наназад, дружба на Пеленица, имам убаво излетничко место, манастир над Драчево, им правев ручек, секоја се организиравме, дали еднаш, дали два пати во година, таму убаво е, ќе викневме музика, ќе се собереа дечињата, многу убаво, интересно, цел ден се забавуваат. И јас сум близок доста со нив, вака и комуницираме, отворивме, со тимот се договоривме, заедно платјаме, кабинетот мој, секој месец извојуваме дел од средства, платјаме
сметки за струја, за вода и кирија на едно место кај што им отворивме клубче у Кисела вода, у Раса Неке. Само што станав градоначалник, првото действие, немаме ни општинска просторија која што можевме да ете да ја адаптираме така, најдовме убаво дуќанче, но убаво го опремивме, сега имаат центар каде што се собираат и ми е многу драго што цело време го користат. Кога беше денот за лицата со Даунов синдром, исто сметавме со тимот дека треба да покажеме и да бидеме пример како се превзема действие ако сакаме да ги смениме сериозно работите. Подобар начин тоа да го направите од вработување на такво лице баш околу вас и да покажете дека тоа е процес инклузивен во кој што сите практично ги вклучуваме, за секој има место под ова небо. И тоа беше вистинскиот чекор и јас апелирав до сите мои колеги, ако во 80 општини на поедно лице му помогнеме така низ државата, тоа што 80 семејства им помагаме директно. Да. А како, камо ли, ако се вклучат и државни институции, централна власт и така натаму, тогаш би ја направила Македонија да биде инклузивна држава, а не само, например, да имам исклучаци. Да, точно. Ребека исто се бори многу за тоа. Да, секој е чеси за незе. Јас ви кажувам... Наташа, една нубав поздрав, Наташа Мијоловска. Вика, фала за убавите зборови, јас сум мајка на дете со Даунов синдром. Поздрав, поставам. Вистински херои се они. Да. Секојаш ќе давам поддршка. Знаеш како? Јас политиката не ја сваѓам класично политички. Кажав и на почетокот. Оваа шанса Господ знае колку треба. Така? Така. И зависи многу од нас. Знаеш дека би се свиеш ако размислуваш? Фала ти. Не очекував дека се толку призовен, искрено. Да, не е нормално. Нека е чудна слика за тебе. Ти ли кажеш дека ќе стане Вамуровец емисија? Јас сега не сум ни Вамуровец. Ти гласаш ли Вамуровец на избори? Па ќе гласам за тие што се ева како хорца. Open mind, отворени. На крај, на денот се завршува. И су идеи, лавови. Завршува и кариера, завршува и живот. Многу е важно. Да остриш трага. Да каже, ја многу ми е важно. Не ми е важно ни како изгледам, се нормално да бидам нормален човек, но многу ми е важно како изгледам во очите на детето мое. И примерите што јас ќе му ги дадам утре ден да бидат вредности во неговиот живот. Тоа е она што ние треба да ни биде најбитно на сите во животот и ако се трудиме сите така и даваме се од себе, верувам дека многу подобро ќе биде Македонија како земја за живење, многу помалку ќе имаме простор и теми да разговараме од таков тип за иселување, проблеми секојдневни со кои што се соочуваме сите и ред други проблеми кои што со години се талошат. Какво мислење имаш за актуалната ситуација поврзана со TikTok и училиштата и доколку ти би имал можност, дали би го забранил TikTok во Македонија? Ја би го забранил. Би го забранил. Тоа е безобразно, одвратно. Види, по примерите тоа што се деси во болницава, не сум баш многу. Да, да, анестезиолога што снимаше и после доби затвор неколку месеци. Да, да, и по Иво Бардовци сега што беше. Тимов што е екипава со мене, интензивно Владче е тука со мене. Зборат за тоа дека јас треба да имам TikTok профил кој што треба да функционира, ја лично не се согласувам за тоа. Добро, ама TikTok-от може да биде и за убави работи, не за глупости. Ако се користи за убави работи. Така, и има начин како дел од активностите да се цензурираат. Тоа што има. Ама ако се користи во насока да потикнува одредени девијантни појави, да потикнува насилство, да потикнува, не знам, врсници од исто училиште, булинг. Да, булинг да се вршат меѓусебно, и тоа е на начин посилниот го поразува послабиот, тоа не го одобрувам и мислам дека треба тука, имаме ние Министерство за внатрешни, треба да си постапува по тие случаеви и да си ги решава. Јас имав пред два дена, направивме еден новитет во Кисела вода, Совет за превенција, го викаме, телото, во кое што партиципираат сите директори на училишта, на градинки, двајцата командери на полициските станици, и јас сум као председател на тоа тело, присуствуваат председателите на училишни одбори од школите, значи, по еден од родителите кои што се во училишните одбори и од ОПСЕ имаше представници на минатиот состанок да се вклучат и они и разговараме, некогаш траа еден час, средбите некогаш два, некогаш три, некогаш многу повеќе, каде што отворено дискутираме за процесите и девијантните појави по училиштава, особено, и начинот на кој што треба сите заедно да интервенираме и да ги средуваме тие потези. Например, ние имаме Драчево студеничен и границата, граничиме и често пати има
недоразбирање таму и нетрпеливост. Јас на минатава предвадена седница на состанокот го повикав и колегата од Студеничани да се вклучи, беше и он гостен. Така да ние отворено дискутираме на тие теми. Сега се договоривме, ние организиравме, мислам, први у Македонија сме, имаме дежурна линија каде што дете кое што трпи булинг може слободно да се јави, да разговара со психолог, да пријави недоразбирање со ученик и сите тие работи да има превенција. Значи во тој дел гледаме, внесуваме мерки кои што нема да бидат утреден од како ќе се случи действие, не дај Боже да превземаме мерка, туку многу порано. Поставивме сандучиња во училиштата каде што може анонимно дете да посочи некои работи, да сега ќе влегуваме со патроли по училишта. Не дај Боже, не е убаво тоа што се случи, видат. И во Србија тоа што се случи е еден случај, тоа не може тоа ге да се генерализира и да обвинуваш некого. Предпоставувам ја дека е психичка состојба на детето. Не може тебе да ти е крив државата, инфлуенсерот Јанко Петко и Станко, значи тоа. Но види, Стефан, не може па да се дозволи дете да влезе во училиште со пиштол. Со пиштол, апсолутно. Тоа е како да ви кажам, многу несериозно за системот. Ма има обезбедување во сите училишта. Треба да ги тресат на секој влегување. Ја сега види, можеби грубо изгледа. Ти чутитка за како не разбирам. Скапи се зоке, ние имаме кисела вода, 8 училишта и две подрачни, размислувавме и говоравме тема, ќе видам ја дали ќе имам средства за наредната година во буџета, ама скапи се. Да, скапи се ти ја направи. И реално бара организација тоа, не е само направата, треба лица да бидат таму посебно. Не, така, јас знаеш ако мислам татко ми е наставник, децата се многу поразмазени веќе. Еве татко ми од другата страна и баш ја коментираме таа тема. Безобразно. Младиве родители се многу поинакви од родителите на нивните родители, ме разбираш? Мојата баба и дедо малку поинако го воспитале татко ми, а сега тие родители децава се дозволуваат, пример татко им пример на стамниците се однесуваат многу лошо и не само тоа, силата им е од дома. Точно. Значи дете прави проблем и татко му иде да го брани, детето му се прави, му се понаша на наставникот. Така е. Тоа е проблемот според мене. Значи треба да се знае и да се јако сум бил дете, у мало, играле фудбал по старие, ластици сум јадел. Ме разбира сум јадел вода да донесам, млеко ќе купам, цигари и тоа не било срамота. Сега на дете да му кажеш. Точно. Очекати. Има некои вредности кои што треба да останат. Е па тоа го зборевме на почетокот и тука треба да влијаеме сите во начинот на воспитување. Јас на пример така традиционално ме воспитувале моите. Свештеник и ден денеска јас почитувам. Полицаец и ден денеска почитувам, доктор и ден денеска почитувам, затоа што така ме учеле од мал. Професор, професија, повозрасен. Да, имам човек. Еден, сега ми е близок соработник, наставник ми беше по хемија, четворка имав у седмо оделение по хемија, не знам колку сати посветив за петка да имам на крај на полугодија, страшно. Самиот на себе си правев притисок, сега ми е соработник и често пати кога ќе седнеме кафе да пиеме, се шегуваме му и кам човече од тебе сега што ми паѓа коса, а пола ми падна од тебе у живото, од притисокот што ми го правиш. Али види една работа, јас од да ме разбудиш у сон, хемиски симболи се ја знам. Исто ја. Да? Да, што значи дека на друг начин се гледа во минатото е мојата генерација и се доживува и вредностите и почитувањето беше. Модерно, И ова е добро ти што го каже и клучно. Во минатото, јас, например, кога ќе сум имал слаба оценка или ќе ме казнал професор или било што, јас сум се плашил да кажам дома. А сега родителот иде и се расправа. Се тепа за правата на детето. Сега, а детето да писна. Во тој, ја, искрено, со малиот. Сега како да ви кажам, сите сме таа генерација нова. Јас со татко ми трипати во животот си имам гушна, да ја малиот го заспивам секоја вечер. Татко ми свадба која правев се гушнавме да се честитаме кога дипломирав и кога ми се роди синов. А ние еве јас сега од мој аспект со малиот на друг начин ги третираме, што значи дека да ти кажам да и никогаш во животот татко ми сум му преблагодарен за тој дел и на мајка ми за така што ме воспитали мене и сестра ми, ја никогаш нема да дозволам да ургирам за дете за оценка. Тоа е многу, многу, многу погрешен пристап. Да. Јас сум завршил средно медицинско. Не сум имал некој совршен успех. Во Кузман Шопкарев завршив основно, бев... А што завршив факултет? Факултет, политички студии завршив направен, постдипломски бизнес менеджмент завршив. Кефрчко? Да, Кефрчко ми беше еден од професорите. Да. О, го сакаше? Зашто да го сакам? Мислам да кажам да како професор. Сум го почитувал како професор. Сега, добар професор беше Фрчко, сега политикава му е катастрофална опција во живота.
А отиде амбасадор во Америка? Да. Не знам, не сум утек. Ја знам. Али кој професор беше добар, Димитар Байлджиев имаше професор, Шкарич, Построг, многу строги професори имавме на факултет, али зборам за во медицинско. Моите родители знаеле кој ќе однесам дома книжка и свидетелство, така? Да. Знаеле кога ќе положам или ќе паднам испит, се случува. Да. Никогаш во животов не сум се довел во состојба некој да ургира за оценка, ниту пак моите такво нешто ми поставиле како опција да имам во живот. Затоа што на тој систем, на тој начин ние правиме систем на паразити. Па правиме. Во кој што нема да функционира, штета му правиме на детето утре да нема да функционира онака како што треба. Ако јас утре ден се јавам за детето своје за оценка, прво, еве вчера му правевме завршна приредба, јас отидов малиот да го гледам на завршна приредба, имаше столчиња свечени постојано од страната за градоначалникот. Поради тоа што моето дете ме гледа, а и она учествува во приредбата, јас и сопругата инсистиравме и седнавме кај сите родители. Паметно. Нема потреба некој да се чувствува повластен. Малко е непријатно за детето, да. Да. Прво ќе се чувствува повластен, што е многу лошо. Дурама се пак ти си градоначалник, да. Писај тоа па... Без разлика, и... Зоки. Ништо не ми сметаше, баш ми беше многу пријатно да се седна меѓу луѓе, нормално, да. Така да... Најлошо е на дете да му даеш таква сила, уште ти е... Да, што да правиш, што татко му е градоначалник. Напротив, треба да... Па добро за... Ако е градоначалник, не е ништо поразлично од доктор, од хигиеничар и од се остана. До секоја професија е професија, така да ја не делам во тој. Али сега, види, убаво е вака на маса кој ги правим лавитиве. Реалността е сосема друга. Реалността е таква дека секаде има... притисокот луѓе кои што се влијателни. И тоа е многу погрешно. Ги решаваат работите со еден повик. Да, и тоа е многу погрешно. Можеш да провериш, ВМРО-ДПМНЕ е било на власт. Јас сум у принцип нормален човек и сум немал некое, не знам, бурно детство или минато кога сум бил помлад, сум правил, не знам, глупости и така натаму и така натаму, но имало ситуација кај што сум платил за сообраќаен прекршок. И не сум се јавувал по телефоне. Никогаш. Затоа што тоа не е добро. И сега да направам сообраќаен прекршок, треба да ме казнат и да платам. Кога и да го направам, дали е на пешачки, дали е по голема брзина или било што, мора да биде така. Кога ќе те сопре полицаец, треба да те идентификува и да си ги покажеш документите како и секој кој што го сопира. Прво, раѓа фрустрација, моментот да мене некој ме пропушти, а тој позади мене го сопрати и го казнат. Зборам ако правиме грешка. Така да... добар систем е МВР да инсталира на сите полицајци камери да имаат со себе. Кој што има тоа медика? Да, да се спречи корупција на тој начин и да се спречи некој на некого да му се јави за нешто. Јас работам макотрпно со дел од екипата моја година и пол наназад на дигитализација на општината. Најмногу за да им олеснам на граѓаните да не мора у 21 век да се тормози, да се малтретира, да дојде до општина да вади документ. И сработивме еден дел од проектот. Сега за 72 часа, например, извод од детален урбанистички план во минатото се чекал со месеци понекогаш. Да. Сега за 72 часа кликаш, електронски платиш, го добиваш назад. Ако не постапи службеник, јас имам простор и начин да го казнам за неизвршување на работни задачи. Сите процеси, нашата тенденција е во наредниот период да ги доведеме во фаза кај што се ќе биде дигитализирано. На тој начин, прво, се бориме и спречуваме корупција. И тоа е вистинска борба против тоа. А второ, на народот сериозно му олеснуваме во процесите да го добие тоа што треба многу побрзо и поефикасно. И од трета страна, помалку ќе ги кошта тоа, односно ќе ги чини, да дојде некој драчо да извади извод во кисела вода, треба да 250 денари горево или 200 денари горево се оценива да потроши. Така да, дигитализација во држава е вистинска работа и камери. Јас на сите нови паркови кои што ги правиме сега во моментов, секаде поставуваме камери. Не кажи вакви работи. Да, треба да си го знаат, си го знаат. Да, да не знаат, да, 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 да ги фатиш. Да, затоа што види, има еден некај процент или некај 0,01%. Неодговорни наши сограѓани, штетата ја плаќаме сите 100%. Така? Да, не може да, ради мојот лош третман према општото добро да плаќаме сите. Така е. Е затоа треба во можеби за некој звучи ова политичка држава, треба да биде Македонија и сите тие работи, нас ни треба ред и дисциплина. Тоа ни недостасува како народ и како нација. Па стана тоа преска не го кажав, стана просто Да веруваш во тие традиционални некои вредности, не, да ги почитуваш. Леле, пак е почешто тоа. Ама ти си таков човек. Ајде, море. Ти си тој што ги викаш. Е, баш заради тие моменти, што ни е наметнато се од Америка. Ајде, ајде, ајде,
Ајде, што не наметнато се од Америка, Америка е почесна земја. БМРО те национални вредности кои што се наметнато. Не, види, се имаш и во Македонија имаш добар филм, имаш и лош филм, така? Имаш. Еве Зок е добриот филм, ајде. Па, не мора ние да ги гледаме само лошите да филмови од Америка. Јас сум на 21 век човек. Срцка, ти си роден за оваа држава. Да избегаме тука. Еј, ја за Америка ти од другарте. Кажи, ајде. Стоп! Чекайте, луѓе! Давид Ковачев, ајде. Па нели тој Голдбраф? Голдбраф ли? Не знам, чекай. Не знам, чекай, чекай. Не Голдбраф, ајде, Давид Ковачев. Уште колку ваучерија? Имаме уште. Леле, каква тема ми дадам, ајде. Дајде, кажи друг. Давид Ковачев. Сега сакам искрено, не политички одговор да дадеш. Добро. Нина Стојанова. Нина Стојанова. Агнес. Трајче Миленковски или тој го кажав? Трајче не го кажа. Ајде, Трајче, станеш милионер. Ке дадем уште два. Искрено, искрено. Дали Трајче како беше? Миленковски мислам беше. Пизду матер, тоа е. Дали искрено појавување на митинг и пеење на митинг за пејач значи крај на кариера? Не, зашто? У Македонија не. Јас сега ја ќе правам културно лето. Не зборам, не, митинг, не зборам општински културно лето. Збориш митинг? Митинг, митинг. Зборам митинг поддршка на партија. Па види се. Ако дојдеш ти си пејач и пееш за без пари, за да ја поддржиш партијата, затоа што тоа се вредностите во кои што ти кој веруваш програмата. Сите. Е па тоа сакам да ти кажам, ако е за без пари, тогаш окей, Стефан хипотетички дал поддршка на партијата и тоа е веќе влегуваш во конотација каде што некој може да каже Стефан е од ВМРО или од оваа партија или од она. Но, у принцип, колку што сум информиран, а добро сум информиран, за јавни настапи на пејачи македонски сите си плаќаат како политички партии да им настапи некој, така? Или за изработка на песна си нарачуваш и така натаму и така натаму. Не мора да значи дека е имало години наназад одредени пејачи ги знаеме. Некојаш пееле на митинг на ВМРО, некојаш пееле на митинг на СДС, да. Некојаш пееле, не знам, на... Па сме ги плюкали. Да. Без разлика. Јас мислам дека не треба политика да се меша во тоа, затоа што тоа е професија. На крајот на денот, они заработуваат тоа и живеат тоа. Ако некоја политичка партија им понуди поголема сума, не гледам зошто би се мешало политика. Примери, ме, но, кариери, ако имаш ти... Не. Пушам, ама не можам кашло. Не, настинат сум нешто и кашло ми гледам да избегавам цигари. Има многу примери на кариери кои што вртоглав пат доживуваат. Е, сега, ако мешаш политика ти, како пејач, он све меша. И бидеш така, не знам, застапуваш целосно ставове на одредена политичка партија, тоа си е твој ризик. Искрено. Спомна, добре, те прашам. Е, сега, дали... јас сум ти дошел у емисија на тебе, така? Да. Добро, мене јас сум за ниво морове. Што значи сега дека ти си уништен кариерата сега? Зашто утре ден ти може би ќе викнеш некој од СДС или од ДУИ, ќе викнеш Артан Груви, може да го прашаш за автопати. Амерички председатели одат на ток шоува. Таму е публика, таму се младите, популација. Проблем у држава, е, Зоки, ти знаеш многу поише од мене. Тој ти си ушел у бизнисот долго и Стефан, ама ти си вака подугачко. Проблем е што се се политизира кај нас. Кај нас ако седнеш кафе да пиеш со некој, затоа што си пријател, ќе излезе дека, не знам, ти тој од таа политичка партија, готово го купиле, го платиле, што вака у принцип се приказни и фолови. Ја излегов на бугаризација, што беше протестот за... А зашто да не излезеш? Ќе излезеш? Излегов за Македонија, излегов за патриотските чувства национални, што ги ја мјас. Ама за тие што те слушали, не излегам за левица или за ВМРО. Ама таа тема разговаравме, тие луѓе ги ваделе бугарските пасоши од мака, не ги ваделе заради тоа што... Дума, па кај се они патриоти? Па што не остане Груевски? Не, нема врска тоа. Не, така, бараат начин, бараат начин и решение да си го подобрат животот, а не зимат бугарски пасош затоа што се чувствуваат бугари. Се чувствуваат. Зоки, некојаш кога ќе правам хуманитарна акција, не е точно. Затоа што правам редовно и често, отец Оливер да го поздравам, многу си помагаме тој дел. Би сакал да дојдеш да видиш какви семејства има кај нас и на колку се нарапна екзистенција одредени семејства. Тоа верувам, да.
На, не, така да, тоа со бугарските пасоши. Ето момент не ми се сеќа. Јас никогаш во животот не би извадил бугарски. Никогаш апсолутно. Јас но... јавно ти давам предлог no. да го искористиме мојот канал како помош за такви ситуации, како идеја. Да, давај ни така. Денар да не сакам да земам во животот за ништо. Знаеш, знаеш од кој дома милион гардероба и патеки имам 700 пара. Еве најди некој момче што е високо метал. Знаеш кој аспект? Дам све. Дали ќе се стори со мене дека стана тренд да се создаваат овие неколку години невладени организации да при кои што пари. Се создаваат хуманитарни проекти кои што после тоа тие невладени организации имаат ненормален голем ќар. И највеќе пари се прават со такви хуманитарни акции. Види, точно. Јас можам да зборам за мој добар пријател и човек од кој што вака многу совети примам. Тој е отец Оливер од Драчево со хуманитарно Свети Спас и можам да кажам дека он ми е вака пример како треба да си помагаме меѓусебно, а дека има некои кои што вршат злоупотреба во име на трагедии и човечки судбини. Има. Има. И секогаш имало и кима, ама треба тука институциите на државата да си ги решават тие проблеми. Ако се прави злоупотреба, се знае како се постапува тука и не треба тука дилема да има. А дека има па и чесни како отец Оливер, кои што даваат се од себе, он има повеќе од 200 фамилии кои што ги рани секој дневно, ој секој месец прави пакети. А имаме и кујна во Драчево, кај што се служи и храна, има и во Лисича, така да човекот е, како да ви кажам, жив светец за мене, затоа што дава се од себе да помогне. Може имаш многу прашања, ама од лажни профили не ги читам. Ајде. Од лажни профили. Сега како да вам одговорам, кој е лажен профил е прочитало прашањето? Да видаме се. Глупост. Не ли глупост? Да, да. Ретардиран и нискобуджетни. Еве ти, ако не видиш тетко, не си родена. Не знам ово што значи. Не знам ли ја. Добро. Не знам. Ово е 100% од ДСДС некој. Не. Виво, кисела вода ја имам подржувачи од ДСДС, така да може да е... Кога веќе сме на хуманитарна тема, би сакал да ви известам сите вас, кои што ме следите овие години, сигурно го... Subscribe, стисате ме молам. Го знаете сигурно Кристијан Коцев, детето кој што живе во Штип. А, да. И е многу болно. Но. И од следната недела чекаме одобрение за да ни дадат донатиски броеви. Ке бидете потребни сите вие за да собереме голема сума на пари. Јас ке се вложам заедно со Зоки, заедно со Агнеса да му помогнеме на тоа дете, бидејќи е шампион. Требаат 5000 евра, ама ќе ги собереме. Да, мислам, јас верувам дека ќе ги собереме. Да, верувам јас. Каков ти односот ме интересира со Борко Ристовски? Супер, другари сме. Да? Да. Како што Боро Користовска? Прокометарот вече како кажеш. Извини. Сега кога да прашаш Кока-кола, како бе, не знам, Боро Користовски. Ме беше така познато името. Да, поредко се гледаме, да ти кажам, и тоа ми смета вага периодов изминат. Многу малце време имам за другарите и понекогаш ми се лутат и со право. Па сега се со функција? Да, не, немам време искрено да ти кажам. Со кравата, не. Спортски, и тоа ми се бендисува. Спортски најчесто идам затоа што, например, денеска у Драчево бев, асфалтираме на улица или ќе отидам, вчера бевме во 11 октомври бараки и се има градежни активности, ја да се појавам у кондури лаковани. Ама добра и глупа да се појавиш у тренерки. Не, можеш, така? Се знаем, а фармерка за мене е окей. Добро. Мајче некој облака... и сако или јакничка, тоа е окей. Те облака жена ти? Да. Денеска она ми бираше мајца, да кажам искрено, да. И сако. Браво, како се викам? Мартина. Мартина, браво, Мартина. Откај Ханс. Откај Ханс? Од Бисер. Си со од таму? Да, ве цел живот си купувам откај братот, да. Зоки купа фе и гардероба цел. Маш море. Ја да ти кажам и не падам од тоа. Откај Ханс си купувам фармерки. Ова ми е оригинална. 15 години си купувам пак. Шо мислиш за луѓе што носат фе и гардероба? Ти теагнам со телефонов. Се као да ти кажам, денеска сум ја купил мајца на Ханс, од кај Ханс може има знак, че некој, шо ми значи? Не. Тај, одбрани ме цела вечер, гледаш прво в суптом да ти пуштам нека тема, од преска утепавте. Кој е по-добар политичар, Груевски или Мицковски? Мицковски. Да? А зашто Груевски не? Абе види се, тоа е како да ти кажам сега да те прашаат тебе дали Стефан Лазаров повеќе ти се допаѓа или не знам некој друг водител помлад. Значи мораш да кажеш ситуација сега Мицковски. Не морам беше... да кажам. Зашто? Јас кажам многу искрено. Христијан прво ви кажав и на почеток. Е многу искрен човек. Нетипичен за политичар на нашиве простори.
Јас ја денеска што зборам, зборам искрено и не се плашам дали некој не знам ќе го навредам, ете некој ќе биде засегнат од она што го кажам, затоа што некогаш вистината е болна, ама е вистина. И многу е подобро така да функционирам. Кај него има само искреност. Никогаш, апсолутно никогаш нема позадински намери во неговите потези. Исклучителна љубов има за државата. Страшно интелигентен човек и верувам дека ќе ги направи промените што и треба на државата. Народот само треба да му даде шанса. А ќе му даде шанса, посети избери. Ако се врати Груја? Е, Груја заврши со политичката кариера. Ја немам ништо лично против Грујевски. Имам против некои одредени потези, некои негови, како што имам против одредени потези на функционери од СДС, како што имам против потези и на некои функционери од минатото и на ВМРО, но има и добри потези кои што биле од тоа време, сега да не забораваме, имаше добри мерки тогаш, јас пак ќе кажам. ВМРО да помане, најлошата структура на ВМРО. Кога и да ставите да измерите по проекти, по реализација за било кого од 90-та наваму, е подобра од најдоброто издание на СДС. Значи неспоредливо, имаме светласни години разлика. Во време на ВМРО, кога и да е ВМРО на власт, се гради нешто во држава, имаме напредок, учениците добиваат бесплатни учебници, не знам, пензионерите одат по бањи, има за социјалата сериозен, да, сериозна помош. Што имаме денес? Ај се реално да правиме мова. Кој ангажман го видовме ние изминатиот 7 години од аспект да се подобри животот во држава? И сега, пред залесна кариера, европско знаменце, автопати ќе градим. 7 години, сега јас да чекам да ми дојде последна година од мандатот, с 2,5 години, и да излезам, сега ќе асфалтираме, видете, почитувани мои сограѓани, сега за 6 месеци јас ќе ви асфалтирам 250 улици во Киселово. 3,5 години спијам, сега за 6 месеци ќе асфалтирам. Стандард причина тоа, не работиш, не одиш, да, пред избори. Мене често пати, знаеш што ми е интересно што ме прашуваат? Да не има избори, а да не знаеме. Така треба да се работи. Како секој ден нареден да ти бидат изборите. Е, пишуваат некоја порака од Никола од Штип, дека он е млад, некој млад спортист, не кажува што е шо спорт. Вика дека е се задоволни од Иван Јорданов, тоа е најверојатно началникот на Штип. И сега би сакал да го повикам тој што не гледа таа страна да ми се јави, ќе имаш едно такво изненаджење, некакво си незгодни прашања од еден твој добар познаник. Се надевам дека во моментов ме слушаш и слободно можеш да се јавиш. Или јас ќе му зонам па на крај крајва што ќе чекам само секунда. А тој е рекоментарот. Борко? Која тетка? Немој ме не го пуште да се јава, човече. Мора, значи ова е сега. Не, сериозно, не Борко. Сега ќе видиме. Но не мати крај. Сега ќе гледаме Борко Ристовски уживо. Добро вечер. Добро вечер. Господине Борко Ристовски, дали сте тоа вие? Да, да. Ние двака од интерни дознавања слуштавме дека имате интересни прашања за вашиот колега или пријател. Едно имам само. Едно? Ајде. Да ви кажам кој е? Па ајде, повели. Те слушаме, почитуван. Ало? Те слушаме, почитуван. Добро вечер, начелник. Добро вечер, Вишто. Добро вечер. Хелоу. Добро вечер. Повели, братот? Ајде. Одлично сме. Вие како сте? По дома? По дома, да, барем малце. Фамилиарно. Не, поздрав. Не сме сите градоначалници да преме контроли по улици, по да контролираме сите објекти, дали се завршени, како е завршени, така да. Добро, добро. Ајде прашањето да го чуеме, почитуван. Имам едно прашање, господине градоначалник, тоа е не до... Човече, не ме персира, ќе мислат дека така ме персират луѓе во збори, нормално. Не, едно прашање имам до... домакините двајца, дали знаат кој ти е неофицијалниот надимак? Неофицијалниот надимак? Да. Не знам, не знам. Ја не знам. Како му е? Па неофицијално, така во некои поинтимни кругови, го викаме принцот од Драчево. Принцот од Драчево. На бел конј или црн? На бел. Дереску контра. Човече, не си сериозен. Добро, тоа по-убаво звучи. Добро, за него да, за нас. Ај сега за него прашањето. Јас сакам да те прашам тебе нешто. Не ми да ме прашаш.
Да. Еве ти си спортист толку години, прочитан дечка. Дали на Скопје му фали јавна куќа и стриптиз бар? Што дали му фали на Скопје? А јавна куќа и стриптиз бар. Јавна куќа? Да. Ја апсолутно не сум против тоа. Тоа е еден културен. Ете. Па пошто ти другари мора тоа да го. Само напредни општества може да го стигнат. Да, а стриптиз бар? А кај ме утетува нелегално. Борко, ја мислам да те викнем и тебе тука да ни гостуваш, треба и ќе имаме топ муавет. Може, ајде, ако се договориме, мада после градоначалникот ја ќе немам многу што да кажам. Па реално да. Прашање имаш ли за градоначалникот? Да, имаш прашање некоја човече? Немам прашање, само да продолжи така како што тера. Фала ти. Прашањето беше поише до вас, дали знаете како го вика? Не, фала ама сега знаеме. Принцот на Белконки. Тоа е тоа. Принцот од Драчево, многу сум инвестирал во Драчево, а први инвестиции човече ми беа пржино, црнич, кисела вода инвестираме, сега па работиме на некој композиција. Па чајер. Да. Ајде, ајде. Брко, те поздравувам од спортски комплекс Пржино, кај што се надевам дека ќе купиш некоја топка донација за граѓаните таму за месец дена која или месеци по кој ќе го отвараме игралиштето. Биди поздравен, поздрав до Нина и до малите. Се гледаме, ајде. Чао, чао, брат. Ајде. Поздрав. Добре. Побрзо да му спушти, да неа плесну што некоја. Добро поредитен веќе човек. Принцот од Драчево човече. Мене, ти знаеш, што ми засмета многу као ветеринарен лекар сум по професија. И цел живот се борам за Скопска зоолошка. Моите текстови кои ги објавував за шибанзото Коко, бла, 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 стигнаа до Daily Mirror. Тоа е најтражниот британски вестник, кај што пишуваше зоолошката, Скопската зоолошка од пеколот. И се наеднаш почуваат нели акции бла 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 и доаѓа Чомбер како директор. И јас Чомбер го знам од градов, би е пријател, и он нели успеа зоолошката да ја направи бомба, да биде со оценки високи во на светско ниво, да пишуваат за неа светски медиуми дека е супер овоа, и наеднаш си одат СДС и него го менуваат. Зошто мора да е тоа така, како он е способен, независно дали е СДС или ВМРО. Визуки се. Па стварно. Тоа е во секоја наша институција е така. Има, ставаат има директор, кадар. И после тоа човекот колку да е успешен, не е партиски со таква книжка и чао пријател. Не, види се. За тоа не губиме у животов. Има еден момент. А Чомбер од Кисела вода. Згузнам. Значи јас кога влегов во општината, имаш администрација која што ја затекнуваш и која што е на одредени места. Ама зашто мора да ги бркаат луѓето? Но ти си носиш свој тим. Добро, да, ама он е успешно да што го прави. Ама гледај се, јас кога дојдам на позиција, сега се прекидам се некој директор што ја не ги познавам. Например, како ги ставаат онака, веде, овој веде, оној, го ставаат дечко на јутепа кунине, кој ненормален ги закла. Сега ти по твојава логика треба, не знам, ВМРО за некој месец добива централна власт и по твојава логика дека треба, не знам, пола директори да ги остави од СДС. Значи ние имаме наша програма. Ако се добри, ние имаме наша програма. Да, така ако се добри, да, ако значи, не, за директор, тоа е малце поразлична работа од раководител. Многу добар. Јас обично за тие позиции би сакал да бидат добри менаџери утредан. И нормално е дека за тоа треба да има јавен повик, треба да се пријават повеќе кандидати, да се избегнува моментот веде директори и така натаму и така натаму и треба да се стават луѓе од фелата. Да. Во водовод се знае каков профил на лик треба да биде, каков профил на човек. Во здравство се знае каков треба да биде. Во зоолошка градина не може да биде некој со, како да кажем, со економски факултет. Појма нема. Да. Па така да, да, зашто чум бе го секој треба, е не знам. Затоа што СДС, не беше Баданела, нели го смени. Немам информација да ти кажам. Тоа ама не, тоа е само глуп пример, а е реален, затоа што се такви институции кај што имаме успешни луѓе, ги менуваат зашто немаат партиска книжка. Криво ти е што подржа Данела? Абе, види, сум го дискутирал тоа повеќе пати. Во тој момент тоа беше наш став партиски. Шо мене ми е на шара револуција, се ти да кажеш дали ти кога... дали ќе се покаеш и ти, ако шо се покав. Ја не ја познам жената, стварно. Ја за разлика... Не, чеки, конкретно нема, а сега нема политика. За разлика ја се покав, дали се кајате, господине градоначалниче? Се кајам. И кажувам дека сите сме луѓе и толку е лоша, да. Толку е лоша. Не навлегуваме во тоа дали е добар некој или е лош, но ете се случи, не сака ни работи, не е добро тоа за градот пред се, не е добро за никого. Борце кој ќе станеш не треба се меша политика во тој дел.
А премногу се меша. Кога ќе бидеш градоначалник да Скопје. Така да. Дали ќе го решиш проблемот со оние улични кучиња и мачки? Ако ми даде народот мене шанса, не само кучињата и мачките, многу други проблеми ќе решиме. Ебе, јас има начин. Да, има начин. Ме молам гласите тие мачки кучиња да бидат. Јас прво не, зоки. Кај нас, жал ми е, сме политичка партија сериозна и кај нас треба прво да видиме јас поддршката да добиеме од партијата. Подоцна. Зависи, јас имам 2 години уште до и повеќе имам. Што имаш? Кученце Лиска. Да. Кој што го посвоив од Лајка. Браво. Леле, топ. Така да... Е, сеја тоа обожава. Але, подесава наша, купува растни кучиња. Почесто мојве го чува, да ти кажам. Ама ако, сега си ме освоил. Не, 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 сега на кој има да се митинг... Не, сакам да ти кажам вака, како идат работите денес. Јас ќе дам прв на митинг. Позади него ќе бидеш. Ако јас прво во кисела вода, ја ќе дам се од себе до последен атом, да помогнам максимално на сите и да решам што е можно поголем број на проблеми кои што се таложиле години. Ако е народот задоволен од сето тоа и истовремено мојата политичка партија и председателот решат да ми дадат поддршка, јас сметам дека би бил, се прерано да дискутираме на тие теми, но мислам дека би бил добар градоначалник на градот, затоа што јас живеам со што да работам. Ако број еден во животот ми е Ведран и Мартина, број 2 мене ми е работата со која што легнувам и станувам, општината, проектите и решавањето на проблемите, така да давам се од себе, не гледам време, не се штедам ни малку во цела оваа работа и верувам дека можеме од Скопје да направиме на вака сериозна метропола да биде. Дај Боже. Да. Има после примери кои што треба да ги пресликаме. Во нашиот град има работи, спомнавме да ја кои што треба да ги решиме. Има неколку луѓе, гледам сега, пишувале 23 статуси, страшно им смета тема за Скопје. Сакам да ги поздравам, им посакам се на јуво. Имам еден комшија таму од Кисела вода. Вака. Па, добро сега, види, има некои луѓе кои што мислат дека поседуваат луѓе. Апсолутно. Јас не мислам такво нешто. Ја не мислам. Ни дека некој ме поседува. Мене ни дека ја некого можам и имам право да поседувам. Така е. И често пати во некои работи се разидуваме со нашите ставови. Еве сега, ке пишуваат таму драмолитки коментарчиња дека... Ке пишуваат и ке пишуваат и толку. Да кажам само фала на Андреј Вин за донација од 500 денари. Вика Орце, секоја чест за драчево, газиш, продолжи така. Поздрав. Ајде, имаш два ваучера за Етерна. Ајде, пишете за ваучери. За Етерна. По коментариве, сака да бидеш градоначалник. Почитувам комшија со коментарот, те поздравувам. Обично старите викаат, тоа што не го сакате ви се случува во животот и се гледаме за 2.5 години. Мора да поздравувам. Чекаме 2.5. Толку е. За 10-15 минути завршуваме, да знаеш. Стигаме у Мусандра, не се кире. Мусандра што има вечер, Ана Кокич. Ана Кокич, Мусандра вечер, пак ќе биде турба. Ќе дое, ќе одиме. Бобан Кузмановски добива ваучер. Бобан Кузмановски. И Силвија Марковска. Силвија. Добивате ваучери. Уште 15 на минути, дечки, кои не гледа, сака да се забавља вечерва. Стефан Павачев, ухучи гледачите, нека кажа, тоа ајде, нешто. Ајде, последни ми 15 на... Ама немојте да лупате глупости. 15 на минути, да ве вклучиме малце и вас. Како да се уживо? А не, неќе на коментари ке имаат. Уклучиме YouTube и во чатот имаш... Поставувајте, ајде, прашање, ќе одбереме од вас нешто да одговориме. Дали ќе се направи училиште да во Пинтија гледам? Да. Сеја поминавме на последна седница на Совет, спортска сала да градиме таму, нешто што недостасуваше, го ветив јас во мојата програма, значи во наредниот период готов ни е проектот, ќе започнеме со активности таму. Има постапка, нели се распишува тендерска постапка и сите тие работи, тоа е процедура законска, мора да помине, ќе почне се гради, а просториите во внатрешниот дел каде што досега се користеше импровизирана сала, во која што дечињата за жал години наназад вежбаат во несоодветни услови, ќе ги преадаптираме, ќе го зголемиме капацитетот на училиштето. Исто така добивме грант за фасада нова на училиштето, така да го поздравам пријателот и... Јас да ти поставам се прашање од нашите админ желе велики, што мисли ги има за Зоран Заев? Е, чекай се, за кого? За Зоран Заев. Многу негативно мислење. Многу негативно мислење, затоа што се што вака негативно може да се опише у политика, да начин на делување, на действување, понижување на народ, нација и се останато се должи на тој човек кој што прв
кој што прв посегна по тие процеси, кој што ги направи, во кој што не обезличи нас и направи сериозна штета на нашиот народ, тој од аспект на штетата идентитетска која што ние направи, ние имаме човече променето име ради тој човек и неколку такви како него кои што го поддржа се до тоа, што не треба никогаш да им се прости во животот. Подоцна не видовме некој прогрес во државата во тоа време, затоа што нели беше цело време трагање по некоја Европа за која што ние се бориме, а немаше конкретно мерка, ние треба Европа да се бориме да донесеме овде и промените да ги направиме тој аспект, така да сумирам и да не должам затоа што не заслужува повеќе внимание, имам негативно мислење. Еден од најлошите политичари на македонската политичка, политичка сцена. Европски настроен, што знам. Па добро, ако си го доживувал, ако... така го доживувал. Да не бидам груб во изразот, тогаш, окей. Ево сега на актуелно со промените во уставот. Али нели ти Стефан избе за политика што се. За Ахмети праше го е пишале. Ахмети треба да сиде од македонска политичка сцена. Мај старе више. Колку 20 години сме заложници на еден човек и неговите политики. Да. Шовинистички. Кој што треба да... политички прашања. Леле, Стефан. Што мисли за министерот за култура? Искрен да бидам, не знам кој не е министер за култура. За жал. Ја не знам. Не знам кој не е министер за култура и тоа е поразително за наша. Стефан просто знае. Тоа е поразително за нашата држава. Министер за култура понатаму. Па мислам подобар министер би бил него тој што е или таа што е сега во моментот. Не, министер за култура треба биде некој кој што ја позна културата и кој што е. Уште ли се бавиш со автомобили препродажба или батали? Баталив нормално инаку имам. Си продавал автомобили? Имам работено со лизинг добри години и јас сум од тој аспект финансиски реализиран затоа што доста сум бил успешен во тој дел, сум работел во приватна компанија каде добре. Што од каде што ме избрка, имав притисок да ме избрка ради политички определби. Од приватна компанија во интерес на компанијата не би сакал да ги офирам во јавност, народски кажано, но сум работел паралелно со таа работа, со возила од лизинг и доста успешно сум го водел тој процес, иначе да поздравам пријателот, не се бавам во моментов. Кога ќе завршам со политика, може би повторно ќе се занимавам со тоа, затоа што е интересна работа. Како оди со проценти си тоа? А тебе да, не, купуваш одредени возила од лизинг, си ги препродаваш, ги подсредуваш и сум се занимавал со таа работа. Инаку првата работа со која што сум се занимавал ми е во Усија имав на времето интернет кафе. Сарно? Да, компјутерница, интернет кафе, пинбол, фудбалчиња, таква работа. Флипери. Значи ти од да. 18-та работиш? Па и малце порано. И порано? И порано. А председател на УМС си од која година? Председател на УМС бев во Кисела вода, мислам дека 10 години. Сите филтри ги имам јас партиски поминато. Сум бил, се има некои вака истакнати дејци кои што кажуваат дека се, не знам, во партија ја снивали сите тие работи. Јас од 14 години сум член. Подпредседател сум бил на месен комитет, тоа е најниската организација кај нас на млади. Подоцна сум бил председател на месен комитет на млади, па председател на општински комитет на млади сум бил долги години, па сум бил член на извршен комитет на Унија на млади сили, благодарение на Владимир Неловски, мој и денеска еден од најблиските пријатели, кога тој беше председател на младинската во ВМРО во УМС. Подоцна бев подпредседател заедно со Димса, со Димса Арсовски заедно бевме и Тимчо, подпредседатели на УМС. Подоцна станав председател на сениорската структура во Кисела вода, па член на извршен комитет на сениорската структура, така да нема отприлика филтер кој што го немам помината. Имаше прашање, што мислиш за играњето на кошарка, на футбол, што игра картен груби канцеларија? Катастрофа. Много лошо. Подценување и понижување на институција прво. И угледот на институцијата. Зошто бе така, ја, например, не гледам на тоа толку страшно? Како може да не гледаш? Види, прво, тоа е сериозна институција. На мисли која што се понижува институција, па се понижува институција, тоа не е добро. Ја понижуваш институцијата со тоа. Се ова е студио. Не личи овде да фатиш фудбал да играш. Имаш фудбалски терен, нека се собереле, оке, респектирам ке се собера некаде баскет нека играат, фудбал седнек играат. Што сакаат, ама во македонска институција државна да играш фудбал и да сила да покажуваш со тоа. И да понижуваш институција. Па тоа е класично покажување на сила и понижување на македонска институција. И тоа не треба да се дозволи, за тоа треба казна да има. Ја не можам да сватам како за некои такви потези нема казна. Тоа дава несериозност за нас како држава. Не е политика, ова е реалност.
За жал сурова, реално што не се случува. Мислење за Петр Шилеов. Лош. И Шекеринска. И Шекеринска? Да, и за Шекеринска. Шекеринска не се пензионира во политика? Не, ам, исто. Шекеринска беше, мислам дека, 10 пати губеше или колку пати губеше од ВМРО. Не спори? Така, дајте го мислењето, тоа е. Па не знам, многу пати беше нели кандидат за премиер, за што и не беше. А мислење за Пецаков? Пецаков до Охрид исто е дел од нашата екипа младинска. И за тоа Христијан многу го почитувам, што многу голема шанса дава на младите. Ние, ако можеш Пецаков да забележиш, Кирил Пецаков, градоначалник од Охрид. Да, брилијантен човек, патриот, се сака државата, општината си ја сака, дава се од себе, гледаме дека има напредок. Баш пред, не знам, пред неколку недели бевме во Охрид, јас со сопругата и малиот. Центарот во Охрид е сменет целосно. Сеја личи Охрид како што треба да личи. Така да верувам дека дечкото дава се од себе. И, да, Боже. Да. Е, баш летово ќе видите во Охрид колку промени има сериозни. И во делот на плажите, и во делот на центарот. И не рушеа некој делоград. Па и треба тоа да се прави. Да. Са, имаме ние притисок да УНЕСКО нели се пишува кои стандарди не ги задоволуваме, да. Таму и тоа е од процес кој што треба да се влие. Кој беше Тони Конјановски? Тони е на Битола градоначалникот. Малко е повозрасен од нас. Не го познавам многу Тони, го почитувам, е сериозен човек. Гледам дека работи и он добро, ама многу се, затоа што и генерацијски моце сме повозрасен над мене, поздрав до Тони, ама немам некоја многу блиска комуникација, а гледам дека во Битола, од она што го пратам, нели, сите во денешно време по социјалните мрежи можеме да имаме увид, да, што се дешава, отприлика кој како работи. Добро, има ли некој ЦСМ што е добро според тебе? Се само што е добар? Не, Бранко. Зашо е добар, Бранко? Тако ми беше мене фраер. Тебе ти бил фраер, мене... Па не знам да ти кажам вака, тенка име листа. Не постои ни ту еден, шо знам? Не. Па он е ВМРовец, ВМРовец да може да е најдобри. Јас мислам дека и во една емисија можам да кажам позитивен коментар за Министерката за труд и социјална политика, затоа што отклучете, па види. Во однос на документација гости изле извини во да во однос на одиже. Дајди, дајди, чифти вакви ујдро ми праиш. Дајди. Не, не се кри, значи Министерката за труд и социјална политика, јас искрено очекував на стартот обструкции за Здравац. За одреден проект кој што за кој што требаше согласност да ни даде практично, за да може едно училиште старо нефункционално го преадаптирам во УСИ за нова граденка, да ти кажам, ми изненади за експедитивност и професионалноста, така да еве од политичариве кои што ми се опозиција, да, на некој начин, еве би издвоил Незе како разумен човек кој што гледа рационално на работите и не меша политика во пристапот, барем за мене. Гледам дека со некои општини има недоразбирања, низ државата и не е добро ако меша политика во тоа, но еве за конкретниот случај кај мене се покажало исправно и коректно тоа што излегла во пресрет на нашите барања, тоа беше еден документ кој што го потпиша, но знаете дека и документот може во администрација наша да заглави со години, така да би ја од тој аспект тука сум имал окей. Како би се имаш за DJ Мац? Низ цел град се збори дека добар дечко е Мац. Дека најбоља музика пушта. Да имаш прашање. Се ожени, слабо излегува. Да, слабо излегува човекот. Ги шиткал другарите, слушам. Да, беше на кафе пред некој ден, да ти кажам. Тоа чак. Ела, да. Слабо иде па прадиш што. Сери тука, дај. Да. Ела бе? Ама добар дечко е. Дружиме тука. Да. Зашто идам слабо па прадиш? Па не знам, ти си знаеш. Што ќе кажеш за градоначалникот, дали е добар? Па види се. Разбуди. Види се. Ова ти е моментот на славата што ја бараш од која не гледаш. Со години. Ова се твоите 5 минути. Сели, сели, сели. Добар ли е? Сели, бе, кажи човече, некој зборував за мене. Не, искрено многу сум лјут, знаат... Од цел настан па прадиште го кажа сам. Не, че ми сега ти кажам добраното. Јас сум за друго лјут. Следам, знае Стефан дека пратам. И сум модератор за тие што не знаат тука и многу сум лјут затоа што носи многу добри гости, без разлика што си ти или кој да е. А тука децата, затоа што е таква емисијата нормално,
Ваучер па ваучер, ваучер, абе слушнете нешто паметно, научете. Човекот кажува, едуцира, прави за државата, они ваучер па ваучер. Типични, значи, е, у вистинска смисла на зборот ќе бидете клошаринско буџетни. У вистинска смисла на зборот. Ајде, кажи дека слушка со градачот. Чеше, да скапавме од фалење, какво в муавет кажа лош. Чеге, зашто ти не идеш во поправиште? Абе, прашав ме тоа. Немам време, чеше. Па ја не слушнав, ја пуштам музика. Кажи, дали се, а како сте родени у ствари не сватев? Далечни, брату, чеде сме некои. Да, бе, таму. Да, летно време сме се гледале. Шесто колен. Има ли анекдота некој у град да ви се случило нешто? Ти си пуштал музика, он дошол. Па дошол на многу забава, искрено и. Знали да фрли пари? Па висам. Да потроши диџеј, не се фрла. Да потроши, мислам, веќе. Имаше еден така градоначалник бившиот Ѓорче фрлаше пари, ама не више. Со него збор. Не збориме многу важно за некој друг. Ти си е градски човек, знае кај треба да фрли бакшиш, кај не, на диџеј доаѓа, си уживај. Значи ке тебе да знам на сабота да не ти фрлам бакшиш. Ќе ви пушта музика на мојата свадба, ја се женам за 20 дена. Не, па нема врска, ти ќе си ја платиш, нема што да фрлаш. Да ти плата, смета на мој бакшиш. Ај чао, доста ти беше, се најубаво. Да привршуваме со интервјуа. Не, не, беше баш убаво, ми помина колку таму минути брзо. Помина, брзо. Муабет, ја мислам, ја би сакал да го завршиме со така уште едно прашање. Дали Македонија според тебе ќе влезе во Европска унија? Нема да те прашам по секоја цена, затоа што се надевам и верувам дека нема да дозволите како партија да се бутнат тие барања кои што ги бара Бугарија од нас. Затоа и јас и многу голем народ излезе на тој протест и, нели, и Вицковски тоа го кажа. Потврди го или не го потврдува и дали ќе влеземе во Европска унија. Пробува да го испинуваат председателот. Да, имаше многу реакции дека сепак. Да, ама мислам дека и наредниот ден имаш изјава, и вечерот имаш уште една изјава, и јасно тука се гледа, дека се беше се проба некој спин да се направи. Јас верувам и нашата заложба како политичка партија е да Македонија се интегрира во Европската унија, и тоа е добро за сите, и за нас како држава, и за народот, и за сите останати, но не под услови во кои што некој врши диктат врз вас и ве оценува за сето тоа. Јас повеќе сум поборник за идејата и верувам во тоа дека ние треба Европа да донесеме тука, а тоа е, еве хипотетички, да влеземе во Европа. Ако ние не се промениме внатрешно и не работиме на создавање на вредности, кои што ќе бидат европски во позитивна смисла на зборот, ако не се бориме за подобар стандард, нулта корупција, ако не се бориме за реформи во здравство, во образование и во се останато, ние каде сакаме да се интегрираме, нема да не бидна како држава. Затоа повеќе верувам и сум поборник и заложник за идејата да Европа ја донесеме во Македонија. А дека ќе се интегрираме, еден ден ќе се интегрираме. Јасна е нашата определба за тоа, но под бугарски диктат не треба. Ние сме народ и нација која што во овие 30 години е понижувана. Преска ме прашавте какво мислење имам за Зоран Заев. Како него, многу ја имаат понижувана држава и нас како народ години назад. И со тоа, мислам дека на народот веќе прагот на толеранција му е доведен до степен нула. Значи, нема народот толеранција према македонските политичари од аспект што 30 години назад нас не, знаете во каква состојба, не доведувале политичарите. Така да, сум за евроинтеграција, не сум под бугарски диктат да бидат, што значи автоматски не поддржувам гласање на уставни измени, и да сум пратеник во собрание, никогаш во животов не би се осудил да гласам. Така да заложбите наши треба да бидат во насока да Европа ја донесеме тука. Македонија е многу мала земја, но има многу сериозен потенцијал за буквално се. Од земјоделие да тргнеме, до било што да завршиме. Так. Многу малку народ сме и можеме само со добра организација да се организираме и да напредуваме. Нам не ни треба многу. Така. Ама ни треба една искра, надеж кој што ќе ги направи промените. Кој ти пречитаа Норд Маседонија? Ми смета, тебе предпоставам, мислат ти смета, така. Тоа е пред Дорце да ми стават сега, не знам. Не ми е убаво. Е, се јас знам Македонија, знаеш. Види, ми пречи, кога ја кидате, сме иделе во некоја соседна држава, која ќе ти го прешкртаат пред очи името на државата. Не е убаво чувството. Да. Кога некој те понижува како народ и како нација. И тоа сериозно ми смета. Како? Ти се го вратиме тоа Македонија, има шанси.
Па немаа што. Тоа више за. Е, тоа се процеси на кои што треба да работиме и да влијаеме. Ништо не е вечно. Па да, вечно. Ништо не е вечно. Да. За се има начин како да се направат промените, само треба тоа да го сакаме, да веруваме во тоа и добро да се организираме. И има некои работи во кои што политиката не треба да се меша. Зборам некои политички поени да прави на некои теми. Туку треба да има јасни состојби во државата и јасно да се дефинираат одредени ставови, да ниту една политичка партија, која и да е, не смеја да се помрдне од таа и таа точка. Значи треба прагот да се зацврсти во Македонија за одредени национални прашања. Ето и недостасува на држава. Затоа што е уште една реченица. Се промени името. Дали некој од предениците беше избран од еден сограѓанин наш, од цела држава, за да го направи тоа? Не беше така. Кој е некој сега да промени нешто кога не е гласан за тоа? Ние гласавме економски програми за изборите. Оде во Осу Кукурус. Се продаа колку 8 пратеници, така беше? Катастрофа. Човекот го моривме да бидеме од диско. Јас сам за крајот да те прашам едно клише прашање. Само да говориме со да или не, ќе ми биде доволно. Дали мислиш дека после секој успешен маж, тој е успешна жена? Не мислам, сигурен сум. Сигурен сум. Фала ти. Виктор Деспотовски за крај 5 долари. Фала ти. Кој ќе дојде на кафе во Криво... Кривогаштани, бев координатор, поздрав до Кривогаштани, ко Владко Ѓорчев се звучам, братот. Да, Владче ги знае сите места во државата и го почитувам многу. Он нема се лошо не го знае. Во Кривогаштани може наредниот период летен. Сите на кафе. Да, имам пријатели доста таму. Да. Фала ти вечева што одвои време, два долги часа направивме момент, идеме маца се журкаме, ние му Сандра. Да. Се надам дека си поминавме убаво. Фала ви, прво искуство вакво ми беше интересно. Добро ти беше, бев постегнати од во обичајно. Ја ти кажам, бев прво, и ви кажав од старт исплашен, не толку од вас почитувам, колку од прашањата на... Ма добар беше, денес ви со кисел, ама максимално коректен, беше морал да признавам. Ниту не обцув, не кажав вулгарен збор. Ова е прв пат, да, прв пат, ја седнам и така. Многу ми е драго што гласач плюс обезбедив за нас. Да, ја ќе гласам. Тоа е многу важно. Го имаш. За гранашот на Скопје, Зоките гласа 100%. Ладно, може да ти бидеме пиар. Кога правиме бум. Да, Агнеца да не поздрав до сите гледачи. За крај. А, заборавивме, да. Подарот ќе од братот Апарел. Само секунда, носиш капи. Ете кажа дека... Па се облака спорт. Па ќе треба да носам за некој време, ти кажам ми капи. Имаш увек капи од ново мангупски. Подареме на синот. Е, убак. Можеш за синчето. Ваше правец. И види со лавче. Леле, Стефане, каква тетке ти да си. Ова намерно го одбра. Зашто не беше? Каква капа може да си купите на Инстаграм на Батата Апарел. А маичката уште еднаш покаже и каде да ја порачаат. Кажи ти каде. Ardi.mk, тагнете ги, ставите коментар, френд таму нешто направите, тагнете ги се добиете. А гне се си лапна една. Уште една шурсе, фала ти што беше со нас. Посекуваме среќа и успешна работа. Поздрави дома, поздрави во кучен. Се гледаме у Мусандра. Се гледаме у Мусандра. Фала ви на вас што бевте во уште еден подкаст со нас. Во вторник се гледаме со Филип Талески, ќе имаме супер разговори со него. Фала ви за целата поддршка и бројките кои што ги имаме. Ние одиме на журка. Се надам дека и вие ќе се забавувате петочки вечер. Бај, бај. Добра ноќ.